вечер на сите. Добродојавте во нов подкаст. Се надевам дека пред се сте сите добри. Малку поинаков термин, среда, 21 часот. Сите знаете зошто. За жал, сите сме сведоци на оно што се случи пред неколку дена, оно што го дознавме пред два дена, но одлучивме вечерва да продолжиме, затоа што сепак разговорот кој што ќе го имаме вечерва не е толку забавен, пред се ќе биде инспиративен, ќе биде од бизнес аспект. Предпоставувам дека многумина од вас се прашуваат нели кој е Никола Трајанов, меѓутоа верувајте ми дека денеска спроти мене седи човек кој што е вистински пример како од ништо да се стигне до многу, притоа на тој пат и да изгубиш се, па да можеш повторно да направиш многу, односно да станеш успешен човек. На Македонија малку е потребно позитивна енергија и совети од овој аспект што ги кажав, но да пред да започнеме со разговорот, секако дека сакам да се заблагодарам на спонзорите кои што се заслужни за се што се случува тука во ова студио. Секако и вие со донациите, како што гледате, имаме нови микрофони, студиото е декорирано со производи од Крусел, затоа благодарност до Крусел што ни направија еве вака новогодишно да се чувствуваме тука, да кажам дека во моментов во изгејд на минус 2, се што ви треба поврзано за нова година, јас ги викам тркатанци, се имате во Крусел. Како и секој подкаст, така и овој подкаст, Сач кафе ќе си пиеме преубав джус. Во текот на месец декември во Сач кафе и во Сач пица имате одлични пакети преку кои што имате попусти на самите производи. Јас секојдневно доручкувам омлет со спанек, тоа можам да ви го препорачам и вас. Ке се поздравам многу мојата забарка или докторка, како сакате, од Дентисимо, од доктор Марија. Во месец декември се уште трае понудата за избелување на заби и чистење на забен камен во вредност од 5500 денари, но оно што е добро да се спомене е дека во тек се и изработка нели секојдневна на порцелански винири, доколку сакате да имате заби како мојве, следете ме мене на Инстаграм профил, ќе објавуваме многу повеќе околу Дентисимо. Денеска бев во Кочани во Аутовелт, може би гледав ново возило, може би не знам, но снимавме видеа кои што ќе бидат добри за вас, односно да се информирате за сите нивни услуги. Доколку имате некои прашања, јас ќе ве замолам да ми ги поставите на мојот Инстаграм профил и ќе разговараме многу повеќе околу Аутовелт. Над 200 возила секојдневно се во функција кај нив, да можете да ги видите доколку сакате да купите. Секако намерно го оставив последниот спонзор на овој подкаст, а тоа е Кабошон, затоа што вечерва ми гостува собственикот на Кабошон. Како и секоја емисија си пиеме прекрасно кафе од Кабошон. Еден од производите, па пред да кажам јас 2-3 збора за Кабошон. Добро вечер, Никола Трајанов. Добро вечер. Ќе бидеме на ти? Да, секако. Апсолутно. Ти благодарам многу што прифати да гостуваш во мојот подкаст. И пред да почнеме било што да збориме, би сакал да кажам дека тука не си гостин поради тоа што го спонзорираш, односно поддржуваш овој подкаст, туку јас лично сум инспириран од твојата приказна и верувам дека ќе направим интересен разговор. Се надеваме дека така ќе биде. Добро те најдов. Прв пат доаѓам тука во студиото, така дека фино го имате. Се допаѓа? Намесено, одлично. Фала ти. И мора да потврдам, стварно Крусел има се и се, така дека и... та дори ние имаме некој си дедо мраз, така нешто. Стварно? Од нив купено, да. Значи, да ти кажам искрено, имаш и со Лазаров 10 попуст, ако сакаш, на страш. Шо не ме го кажа? но вреди да се каже дека доколку не гледате денеска во подкастот, ќе имаме и интересен момент на големи попусти од Крусо, односно од Кабошо. Од Кабошо, да. Имаме нешто спремано, ќе ви го кажеме тоа за кратко. Така дека... Можеш да го доближиш микрофонот, да, само, секако. Ете тоа не сугерираат. Да. Фала ви, дечки, повторно со микрофоните изгледа. само поблиску и тоа е тоа, се е во ред. Пред да започнеме со било што, морам да кажам дека Кабошон е мојот прв сериозен поддржувач и тоа откако од времето кога правев Карпул Караоке. Да. Мене ме интересира зошто баш одбра да Кабошон и Лазаров направат една приказ. Па види. Од мојата страна, секогаш сум бил човек што поддржува млади луѓе, што имаат идеи, што сака нешто да успеат, што сака нешто да пробат. Затоа што не треба луѓето да се плашат да изгубат или да се плашат да не успеат. Значи, мотивацијата треба да биде во да се излезе, да се проба нешто, да се даде се од себе за нешто да се успее. Затоа што секој успех
доваѓа од себе. Значи, секој е одговорен за сам себе, не, никој не му носи успехот така или да чекаме или да се регистрирам некаде, па одма да бидам богат или па да одам на една работа и само да работам тоа што треба да работам. Ако се работи само тоа што треба да се работи, ќе добиеш тоа што сите добиват и тоа е average, така? Така, бидејќи ми сугерираат, појача ги до... не знам, дечки, зашто кај вас повторно слабо се слуша, ние се правиме малку поблиско, да. Ако сакаш да сега викаат. Не, изгледа стана интересно на секој мој подкаст да се коментира звукот, што стварно е нефер, ама окей, буквално пред секој подкаст пробуваме по 100 пати. Се надевам дека сега е окей. Да. Друго, друга страна, Крусел Мошк, ако може да нуди surround system, така дека луѓето да има добар глас, плюс. Да. Малку сакам да ги запознаеме гледачите со тебе. Да. Кажав дека си собственик на Кавашон, меѓутоа ти си многу повеќе од собственик на Кавашон, но денеска ќе чуеме твојата приказна. Јас те најавив како човек кој што живеел во Македонија, се сели во Швајцарија, успева сам да направи многу пари, ако може да се каже милиони, но доаѓаш во ситуација и на банкрот и да си должен 500.000 евра. Но да започнеме од самиот почеток. Од каде си во Македонија? Каде си роден? Да. Иако ја знам, нели? Гледачите не знаат, па да им доловим. Да, видите, јас доваѓам од село, значи сам селјак некако, да. Доваѓам од Василево, Струмичко. Има разлика од селјак и селанец. Добро, окей. Okay. Селанец. значи од Струмица. Од Струмица сам роден на крајта, но на 4 години родителите одлучија да одат за Швајцарија. Татко ми веќе беше во Швајцарија, така дека 1980 година родителите се одлучија да одат цела фамилија, така и јас отидав, значи немав голем избор, значи не е одлуката од мене, туку од родителите да одеме тамо. И така дека во Швајцарија одрастев од прво одделение од школа се до крај нонстоп во Швајцарија. Значи не сам имал школу во Македонија нити во тогаш Југославија, така. Се тоа што сам научил, ајде кажеме македонски, затоа можна некој извучи мојот македонски јазик, не е баш македонски чисто, така. Да. Сето тоа што научив, го научив од мајка ми. От и дома зборувавме македонски, мајка ми не зборуваше добро швајцарски, така дека тоа што научив, го научив од мајка ми. Така. Добро, ти беше тешко кога доаѓаше тука да разговараш со како дете? Па не, види, во летен период кога доаѓах тука во Македонија, ми беше секогаш многу убаво, така 4-5 недели секој лето поминав тука во Македонија и со моите пријатели во селото или па во Валандово или па во Дојран, многу пати, многу често оти таму исто имаме роднини, така дека го имам поминато тој крај и секогаш ми било убаво. Така дека многу добро искуство минатото може. Значи, тие мемуари, ајде кажеме мемуари, така, да. Нели? Спомени. Спомени ми се многу длабоки. И имам научено различни работи. Значи, се сеќавам дека се чекаше за леп, например, во Југославија време, така во продавниците немаше ништо, луѓето треба да чекат леп да дојде. Значи, автобус да дојде, па додаш да купаш леп и сега... Предпоставам збори за Македонија, во Швајцарија сигурно не го бе. Не, во Швајцарија сигурно не, затоа, значи, разликата беше, замисли, во Швајцарија имаш се, во продавница одаш, кога сакаш, се купуваш што ти треба, доаѓаш во Македонија, тогаш екс Југославија, така доаѓаш во Југославија и нема ништо. Така, ние кога доаѓавме на одмор, јас знаев ке одам кај пријатели и сето тоа и гледав да имам доволно чоколадо за да може да ги почастим сето тоа и они се радуваа да се донеси чоколадо да се проба нешто од Швајцарија и сето тоа. Тоа беше добро искуство генерално, значи и луѓето секогаш беа пријатни и ако нема, ама таа љубов што се добива тука во Македонија, ја нема во странство. Не е во Германија, во Швајцарија, ве сега сите што се во диаспората што гледат случајно. Сега 8 часот, туку извини 9:15, така, сите се дома во кревет или дома пред телевизор, надвор, ако отворат сега прозор, ништо нема да слушнат. Тука во Скопје ако се отвори сега прозор, галама се слуша, луѓето се надвор, кафаните се полни. Има ли вистина во тоа што се збори стварно дека никаде не е како на Балкан од аспект на
дружба, топлина. Да, од страна на дружба и топлина се согласува, сигурно. Значи, само тоа е позитивно. Па не е само тоа позитивно, значи има и друзи работи што се позитивни. Проблемот е дека ние тоа не го гледаме, или ајде да кажеме луѓето што се тука не ја гледа таа позитива што ја има тука. Мата од друга страна, ако не се виделе друго, не може да спореда, така? Значи, тие што се виделе во странство, како може да биде, може и тука да нешто променат. А некој ако не е видел, тогаш нема мотивација нешто да промени. Оти не познава друго. И тие се може малце проблемите зашто многу луѓе од Македонија излегуваат. По моја мислене е многу голема грешка, затоа што у Македонија има стварно многу шанси и многу можности нешто да се успее, нешто да се направи. Многу е полесно во Македонија да направиш од 500 евра или 1000 евра, неголи да направиш, например, во Германија, Швейцарија, ајде Германија да земам, од 1500 да направиш 2 или 3 илјади евра. Значи, види, јас се слагам за тоа. Може би јас сум жив пример дека може во Македонија да се успее. Меѓутоа, верувам дека многу си орат поради системот, поради корупција. Меѓутоа, на крајот денот некој тука мора да седи да мотивира, некој да остане да се бори. Да, па види, како се вика, рибата од главата почнува да смрда, така? Значи, така е исто во различни системи. Значи, ние тука сите треба да сме храбри, почнувајќи од политика. Значи, види, ајде, ако се зборува за корупција, оно и други држави, и тамо има некој си корупција, ама може не на таков левел како што сме тука. Има и други држави што се още полоши неголи во Македонија. Значи, ја гледав еднаш листата, по бруто приход нели на државата и сето тоа. Има држави, ние Македонија е отприлика во срединава од цел свет. Така од сите држави на цел свет, Македонија е отприлика во средина. Процентално. Понија. Најлошата земја е ако не се лажам, мислам Сомалија со плата 20 долари во месецот. Добро, тие афрички држави се сваќаш, значи, не смееме ни да се споредуваме со нив. Па не смееме да се споредуваме, ама исто е така како може да се споредуваме со други држави, ајде кажеме Германија, Швейцарија и така далее, нели? Сака ние се одма споредуваме со број 1, со број 2, со број 3, ајде кажеме првите 10. Значи ние треба да одеме step by step. Ние треба да гледаме околината. Што се дешава во, ајде кажеме во Србија, што се дешава во Хрватска, нели? Ајде кажеме што е се оште XU. Може тие држави да ги гледаме и ако гледаме Хрватска, луѓе што се отиделе таму на одмор, кој ќе видат како е веќе развиено таму, може да се каже, вау, одлична работа. Та дори поубаво од Германија, секако поубаво од Германија. Ке навлеземе во бизнес теми малку покасно. Оди во Швейцарија, јас знам дека многу брзо и на многу млади години доаѓаш до ситуација да си ти глава на семејството. Да. Твојата мајка и татко се разведуваат. Точно, да. Како го доживеа се тоа? Види, значи, отприлика колку години имав тогаш? Тоа беше 89 година, значи, на 88, 12 години. Родителите се разведуваат, татко ми се повреди од на работава, па... Што работел? Работеше таму во една компанија што не е железара, се викаше Пешталоци оваа фирма, они произведуваат шини за возовите и поправки за возови и така далее права. И он падна од еден вагон и се повреди на рамото и така дека тоа после поради тоа не можеше да работи 100%, беше фактично 30 до 40% инвалидност. И ти со 30 до 40% не може да работиш нешто 100% или па не си способен со 30, ајде кажеме со 60% што може да работи, со 60% плата, така, да храниш цела фамилија. И сега и почетниот период дека не беше толку заинтересиран и таква работа да најде и тешко такво нешто да најдеш ако не си учил во Швейцарија, ако не влезеш во некоја си администрација, во офис, во канцеларија да работиш, ако одеш да работиш на Бауштелен или како што викаме тамо, да. Они барат луѓе што ќе работат 100%, не им треба луѓе што ќе работат 50%. Посебно во тој период, 80-90 години, дека целиот
целата економија во тој дел многу јако водиша, поред baby boomers, што ги викат овие годишни. И така дека татко ми се одлучи после да се врати во Македонија, јас останав со мајка ми во Швајцарија. И... Добро, нив ги погоди тој момент? Зошто се разведува тако па се... малко приватно прашање? Да, па тоа е нормално. Ако, еве, кога се луѓето повика кавга, во пред пандемија или во време на пандемија, така? Препоставам дека многу луѓе се кавга во времето на пандемија. Зошто? Затоа што секој ден дома, аха, секој ден се гледат, секој ден нели нешто смета на едениот или на другиот и така почнуваат некои кавги и ако тоа не може да се помине, подобро да си одат посебен пат. И мајка ми не икеше да се врати во Македонија, татко ми сакаше да се врати во Македонија, тоа беше сигурно нешто додатно, зошто се разведија тогаш. И се сеќавам тогаш ме повика на 12 години, ме повикаа на судот во Струмица и ме прашуваат со кој сака да останеш, со татко ти или сакаш со мајка ти? Јас кажав, сакам да останам во Швајцарија. Одбра поради Швајцарија? Да, одговор не ми беше мајка ми или татко ми, туку ми беше сакам да останам во Швајцарија. Зошто ти си имал тогаш другари веќе разбиено? Е, тоа. Значи, јас тогаш 12 години, види, јас тогаш бех во спорт, веќе активен. Почнав на 9 години со карате, тоа ми беше многу активно. Наравно имав пријатели таму и сето тоа и тоа ми беше. Јас по тоа гледав сега мајка ми или татко ми. Океј. Ги сакаш и двајцата. Нема ти така. Во Македонија немаш ништо. Плус тоа, значи целиот друштво и социјално тоа што ме држи беше во Швајцарија, така. Но. Така дека не размислував толку на тоа. Мада и во Струмичко имам пријатели, нели во Василово имам добри другари со што нонстоп беа со мене. Ги поздравам во случај ако гледат Маријан, Драган, Орце, сите што се од Василово. Значи, нонстоп ми беше добро тамо, значи никогаш не сам имал некој си... Да не се чувствувам добро кога се враќам, значи тоа секако. Имаш поздрав од Горан Нецовски. А, поздрав од те, Стефан и Дон Никол. Имаш да. И од Диджей Мацки го поздравиме. Он исто така е дел од Кавошон. Одлично. Јас сакам да си ја поздравам и Весна, многу нови подкаст, знам дека ќе не гледа. Секако, да. И сите членови на Кавошон, да си ги поздравиме. Да. Секако би ги поздравил, наравно, ама малце да се почекам. Полека, ќе дојдеме до Кавошон. Време, да. Предпоставам луѓе дека со звукот е све окей, откај нас е буквално на место на секако што треба. Ако не ви е гласно на телевизор, попуштете. Поздрав до татко ми, цело време се жали. Те на 20 го ставал некоја емисија било добро, друг подкаст на 100. Од кај нас е добро, проверуваме да знаете на телефон дека е секако што треба. Еве и Весна, тука сум вика. Да. Весна, ако не гледа, минус на плата. Малку да зборим околу твоите ми интересираат амбиции. Од аспект што сега си успешен човек, да. Можам слободно да кажам надпросечно успешен, затоа сакам малку да те изанализирам детската мисла и амбиција уште во тој период, mm-hmm, кога остануваш без татко, речено сега, или не е дека човекот не да Боже починал, туку едноставно тој момент ти живееш со својата мајка, бидејќи твоите брак и сестри се повозрастни, нели? Да. Остануваш сам да се грижиш за сметки, се што е буквално дома. Да, баш така. Значи, на 12 години мајка ми не зборуваше германски, швајцарски, па още по-другше. Та дори она и тогаш се разболи во тој период. Имаше проблеми со срцето и така дека почна периодот дека јас сите писмине што доваѓа дома за да се среди нешто, за да се исполни нешто, документи, па сметки што доваѓаат редовно да се плаќаат или сето тоа, почнав јас да ги читам, јас да ги гледам, јас да ги исполнувам. И така со тоа се научив многу брзо да фактично да го водам домот. Значи мајка ми да, она земаше после пензија, така, инвалидна пензија, што не е многу, што е многу мала во Швајцарија, значи таман да се преживеа. И значи почнав да преземам одговорност за некои работи и одговорност посебно и за мене, знаејќи дека овие пари што доваѓаат се доволно да се плаќа сметки, да се плаќа стан, да се плаќа струја, ама
ако сакаш луксус, брате, треба да работиш, треба нешто да праваш. Така дека на многу млади години почнав да носам новини, тоа тука во Македонија го нема, нели? Во тоа време имаше още новини, се ставуваше во сандрчето. Со точак? Не со точак, туку имаше на приколица, така и се влечеше. Си одиш пешки. Да, се одиш пешки. Можеш да одиш исто и со точак, ама мојата рута што ја имав беше близко до мојот дом, фактично, до мојот нашиот стан. Колку се правеше дневница тоа? Па не се правеше многу, затоа што тоа се правеше, тоа беше Лиццајтунг во Диетикон во Швајцарија. Не се правеше многу, затоа што по 2 сата се работеше, може си взимал по 25 до 30 франци за 2-3 сата, зависи колку време ми требало тоа да се изнесе, нели, во тој регион што сам добил. Некогаш е било само новината, некогаш се додали уште некои реклами, наравно што требало да се стави. Интересно, мала дигресија, јас имам само еден ден делено флаери. Значи, тука во Македонија, на 18 години исто, ама ми дадоа, знаеш, многу спакувани, многу беа тешки. Да. 1000 денари беше дневница, не, 500 денари беше дневница, ама за 8 сати. Само еден ден не издржав и батарија. Ми текна сега додека го кажуваш ово. Да. Види, тоа, тадори тогаш, имав тогаш поддршка од една жена што не знаеше како фамилија, така знаеше дека нели, би било добро да заработам малце повеќе и не подржа. Значи, јас тоа почнав да го направим, мислам, 13 години, 12 и пол, 13 години бев. Значи, многу рано, ама ти беше таму во близина, немаше проблем, беше преко името на мајка ми, така дека тоа немаше проблем. И исто така, после почнав, кога наполнив 14 години, во Швајцарија до 14 фактично не смеја да се, ајде, деца не дават да работат нешто, така, ама од 14 години натаму веќе е дозволено да работеш така во фирми, да пакуваш нешто, да собираш некој искуство околу тоа и јас тоа го правев. Значи, јас може да ви кажам, секој одмор што сам имал во Швајцарија и одморите во Швајцарија за децата е малце другше, тие не се 3 месеца од јуни до септември како тука во Македонија што е одморот, тука таму е отприлика преку 2 месеца имаш по 2 недели до 3 недели одмор, освен летово 5 недели, а иначе така поделено низ целата година. Скоро преко 2-3 месеца имаш одмор. И јас во тој период, кога имаше одмор, го користав некаде да работа. Така дека работа во Texas Instruments, например, луѓето што имат Digitron, още Texas Instruments, тие да се Multiples и се до тоа. Јас ги пакував, например, во Швајцарија, за да може да се испратат. Така. Работив во Hunziker Bonbons, се вика. Што е тоа? Hunziker Bonbons. Бомбони. А, бомбони, добро. Да, произведува бомбони за најголемиот дискаунтер Мигрос за Швајцарија. Таму повеќе периоди имам работено, значи повеќе одмори имам таму изработено, од има знаја. Работев татар во H&M, што го исто имаме тука во Македонија, така. Исто во лагер, значи спакувавме, прававме во магазин, правев сток пикинг, се вика. Нали, сите магазини што продавници што нарачуваат и ти минаш го магазинот, рафтот и кажеш две мајци од ова, L од ова и така дали, сваѓаш. И ставуваш во корпа и од корпата после во се реди на рафт. Так. И после ти си работел се за да се сам работел за да може да си го, ајде кажеме, за да може да си живеем екстра. Значи да заработам нешто екстра, ама тоа сам го јас правил. Значи, ако некој не го права, кој ќе ти даде? Значи, ако родителите немат, па чекај, треба да гледаш сам да се снајдеш некако. Така? Ова е многу битно да го чујат, ако треба уште еднаш да го кажеш, затоа што во Македонија на 25 години уште има луѓа кои што ќе кажат, ајде што ќе работам за 400 евра, боле 100 кафе ќе си пијам од дома. А во Швајцарија очигледно менталитетот не е таков. Како прво не е таков, како прво, ајде да кажеме, таму децата ако почнат школа и сето тоа лере, значи занат, ако почнат да учат, още на 18 години, 19 години најкасно, они може веќе самостални да живеат. Така, веќе се научени, дали е флизер, дали е електричар, дали е автомеханичар, дали е било што, како занат, не тие што одат да студират, окей? Како занат, значи, они веќе на 18-19 години завршуваат и самостални може собствено да живеат.
и може собствено да се финансира се. А другото, генерално млади луѓе, посебно на младите, треба да кажам, значи, ако не почнете сами да размислувате и сами да дадате нешто повеќе од себе, па нема шанса да биде нешто повеќе од вас. Затоа што тука се створува менталитетот и мотивацијата. Ако правам повеќе, ќе добијам повеќе. Ако не правам ништо, нема да добијам ништо. Сваќаш? Ако не си го сменам животот, никој, ако чекам други да ми го сменат животот, па тогаш е good luck. Така? Да, така е. Тогаш, значи, се вика, луѓе што што не размислуват, така? Работат за луѓе што размислуват. Е, сега, вие мислите, значи, генерално, јас во животот има две можности на кариера. Едната кариера е да бидеш добар вработен, окей, и да во фирмата дека работиш, да бидеш подобар од друзите, за да добиеш нешто повеќе. Тука, наравно, ги мотивирам собствениците да отворат малца очи и да ги наградуват луѓето што работат повеќе и да им дадат повеќе бонус ако нешто повеќе створат. Така? Так. А работниците ги мотивирам да кажам, слушай, ако ти само 3,5 веќе со мозикот си исклучен и веќе мислиш, о, 3,5, во 4 си одам, а ти во 3,5 веќе си исклучил главата, па како сакаш да бидеш награден од страна на газда, кога не гледа активност, кога не гледа дека ти се грижиш за таа работа. Okay? Мада, околу 60-70% од луѓето работат нешто што не им се допаѓа. Тоа е што мораат. Затоа што мораат. Така? Да. Ама и тоа треба да се размисли малце добро. Нешто ако морам, посебно во денешното време во Македонија, таа е моментално голема шанса за нас тука, секој да слушаме фале кадар, така? Така е. А од другата страна гледаме млади луѓе, како ти што дадат пример, не им се работи. Оти, зошто да работим за 400 евра, кога мама и тато ќе ми дадат може за да излезам 100 евра или тука не знам. Тука е проблемот што сите сакаат одма се. Сите очекуваат дека ако се вработи, он треба веднаш да има покачување на плата, или веднаш да е битен во фирмата, или веднаш да дојде до успех. Не знам, испревртени се вредностите, а стварно не знам зошто е така. Па види, тоа е така затоа што, значи, по моје мислене, луѓето влегуваат во погрешен филм. Значи, нели, гледат YouTube, гледат што се дешава во Германија, Швајцарија, така, они се ориентират кон Америка, кон... Да. И сето тоа, и они гледат сите тие што имат на колку години и викат, и јас сакам тоа да го имат. А они не гледат тоа за тоа да се успеа, дека треба време и дека треба да бидеш подобар од друзите за да бидеш, да добиеш повеќе. Значи, нема ти така да добиеш повеќе ако не си подобар од другите. Така? Јас, например, имам син 23 години, ќе наполни ова година. Хај, Робин. Значи, имам два сина, едениот е Робин, другиот е Максим. Ама еве, на синот го учев, още ко почна да работи, сега веќе работи, студира и работи, окей? Ако сакаш да бидеш вреден во компанијата дека работиш, треба да дадаш повеќе од тоа друзите што дават, за да бидеш unchangeable. Ако си unchangeable, тогаш ќе вредеш. Така? Ако си changeable, ако утре работодавацот може да те смени и да става некој друг, па ти не вредиш ништо. Сваќаш, он секој време може да става друг. Но, ако си ти толку добар, дека работодавацот ќе каже, ако го изгубим тој вработен, јас ќе имам загуба. Затоа што за тој човек на мене ќе ми требат 1,5 други луѓе. Или ќе ми треба 6 месеци додека некој да го научам да стигна до тој период. Или година дена, или повеќе. И може некој работи ке не може друг да го направи, затоа е unchangeable. И тогаш ти вредиш, и тогаш може да кажеш сакам да добијам повеќе плата, или да се разговара. Ама, мислам дека во таков случај, таа дори и работодавацот ке премети дека си вредан, и само од себе ке дојде да ти дада нешто екстра. Да, тука дојде моментот колку добри работодавци постојат во Македонија. Па види, јас сам... Значи, мојата професија сега репуваме малце. Добро прашање. Е, така. Ке се вратиме. Како да биде работникот кога шефот и инженерот се прикнати преку партија? И секој ден
тој пат по 1 литар на смена. Ова се тој пат, ама не, буквално во Македонија, може би, што убаво кажа, рибата смрди, нели, од, да, од главата. Види, тука да ви кажам нешто, моето мислене, да, можда е се още така и можда дека се още имаме луѓе во позиции што си нема врска од работа. Јас, кога дојдав почеток 2016-2017 дојдав во Македонија, кога гледам какви добри фирми имаме тука, значи со потенцијал, са они не се добри може во тоа што прават, ама со голем потенцијал. И како гледам, кога гледам како менеджират фирмите, тогаш ќе кажам, они не знаат да менеджират фирмите, свакаш. Се училе може нешто во теорија, ако е добро, да, а нема си поема во пракса. Од другата страна па се ставуваат луѓе во директорски позиции, така, партиски ева сега тоа што го кажуваме, што по моја мислене е голема грешка, не е битно каква партија. Значи, ако сакаме да бидат фирмите успешни, треба да ставаме способни луѓе. Така. Така. И овие способни луѓе нека прават, и они треба, ако се способни да прават повеќе промет со некоја државна компанија, тогаш ќе има повеќе вработани, автоматично луѓето ќе бидат позадоволни, ќе имаме повеќе простор, ќе се покажеме да бидеме подобри. Така? Ако тоа не го направиме, автоматично нашите фирми, посебно државните фирми, ќе ни пропадат и ќе ни дојдат странци, што ќе ни кажат или ќе ни покажат како функционира. Тој веќе се случува. Се случува, го гледам тоа. И они со истите наши фирми прават профит, а ние до вчера не беаме способни да правиме профит. Значи, кој е тука глупиот? Тој што го купил или тој што го продал? Јас мислам тој што е продал или поред собствени интереси, или поред незнаење, ама мислам дека најголемиот дел, ајде, пак нашиот најдобар збор, корупција. Жално е дека може така да биде. И не мислят долгорочно. Значи, по-добро, види, и во странство има корупција, ама ајде, нека се зема нешто, така? Нека се зема нешто, ама фирмата да биде успешна во будучност. Да. И тогаш ќе имам долг период по нешто. Ако имам акции, например, од една фирма, на мене во моментот, додека фирмата се развива, немам бенефит од тоа, ама ако фирмата долго, на долгорочен период раста, јас ќе добијам секој година по нешто. Малце, ама секој година. И на тоа може да градам. Тешко е да се развие менталитет вако во Македонија, но верувам дека новите генерации, младите, можат да го променат. Па затоа и сега зборуваме на YouTube и не на МТВ, например. Да, си здрав и жив. Малку да те навратам, верувам дека ги интересира луѓето што си школуван и малку да направиме некоја споредба со образовниот систем. Да. Јас знам дека си школуван во приватно училиште, ако, да, не се жал, ако не се лажам. Приватно училиште, кој ќе спомнеш во Македонија, Швајцарија, значи многу пари. А ти во тој момент ниту имаш пари, зборам да ти даде дедо или татко или мајка, туку успеваш сам да заработиш доволно за да можеш да се школуваш. Да. Е, тоа е исто нешто, значи ако нешто сакаш, треба да се снајдеш да го успееш, така? Јас кажав дека во времето уште млад секогаш сам работел, во време на одмор, и така дека исто така за школото, значи планирав да одам за Америка, значи ми беше жалба да одам за Америка. Тоа беше пред 16 години, така? На мој 15 од прилика, значи завршувам основно школа од 8 одделение, така? Да. Во Швајцарија, сега сакав да одам една година во Америка за да college, one year. И сега се ми беше спремено, организирано за да се оде, нели? Само требав да се уплати и да се оде. Мајка ми од почетокот вика: "Океј, да, аха, добро синче, ќе биде, ќе може, та-та-та." Океј, се заебав, се слушна со мојата сестра. Сестра ми во Канада, здраво сестро, ако слуша. Ако гледа, и она вика: "А, не, Америка е многу ризично, така? Дека он сам ќе оде на 16 години тамо, така, нема никој, ризично." Мајка ми добија страф и не. И кој кажа не, не, така? Не отидов. И не отидов, така. И после, за мене веќе беше касно за да влезам во системот, за да одам во некој занаат, за да, да добијам една лере, го викат во Швајцарија. Што значи лере? Диплома?
Лере е занат. Значи, аха, место дека ти ќе одеш да учиш, дека ќе одеш да го учиш тој занат. Например, лере Ракса. Како... Па тоа е, види, во Швейцарија системот на 16 години децата одат на, на занат и тоа склучува 3 дена школа, 2 дена пракса во првата година. Во втората и третата година, 1 ден школа, 4 дена пракса. И во тој, значи, децата таму учат нај, ајде кажема, скоро сите занати може да се завршат за 2 или 3 години. Повеќето 3 години, зависи колко комплициран занатот. Така? Затоа функционира државата. Значи, они во тој период учат, так, ама види сега, ако нормален вработен зима, например, ајде ке кажем Швейцарија, 4.500 франака просечна плата, окей? Ученикот што оде на занат добива 600, 700, 800 франци. Значи, okay, се школуваш, одиш на занат и при тоа што во моментот кога се школуваш ти се плаќаат 700. Да. Значи вака, фирмата, на пример, еве сега, на пример, мојата фирма во Македонија би се одлучила, окей, ќе те земам тебе како learning, окей? Okay? Што ќе учиш занат, ајде кажеме, администрација, така? Така. Во фирма, така. Home, office, така? И се тига, ќе се одлучиш, ќе се направи договор, фирмата го плаќа школото. Ти, ќе дојдеш, немаш си поема како изгледа компјутер, како функционира, како се пали, не знаеш фактично ништо, како се куца, сето тоа. Во Македонија се още не сам видел човек што куца со 10 прсти. Сите куцат така. Okay? Со 10 прсти, значи, секој прст има своја буква. Значи, на тастатурата така, така ти одат прстите. Не сам го видел се още во Македонија. Значи, тие работи се учат во школото, во теорија, и се учат после во пракса. И сега, ние тоа дете, 16 годишно дете, му покажуваме, види, тука е принтер, тука е, тука е папката, тука се ставува тоа, тука, значи, basics, така? Првото, основните работи да ги научи. Така. Кога креваш телефонот, ке кажеш добар ден, тука е, да-да-да, од фирмата, да-да, како може да ви помогнам? Значи, имаш, а не како, јавуваш се тука во некоја фирма, ало! Кој е на телефон? Почекај, ти треба да ми кажеш кој е на телефон, не јас. Аре да, ги учите принцип основни, на работа, основните работи, комуникација. Е така, значи основни работи, ама тоа важи за сите занати. Исто за механичар, например. Наравно дека они од почеток нема да му дадат мотор да го растури. Така, значи основни работи ќе го научат и сето тоа. И сега... Што одбираш ти? Ништо, затоа отидев на приватна школа. Значи, беше касно за мене за да влезам во тој систем и морав да се одлучим што да правам. И немаше голема, туку имаше избор, можав или уште една година да наставам школото, или па да одам во приватна школа. Јас се одлучив да одам во тоа приватна школа, туку избирав. Тоа беше школото Минерва. Мада проблемот беше дека тоа школа е 1200 франака годишно и тоа... се многу пари за фамилија што нема пари. Во тоа време. Во тоа време. 1200 франци во 93-та година, тоа е отприлика како 2400 сега. Тоа го знам затоа што синот исто после таква школа направи и ние плакевме секој месец по 2400 франци за школото, за да може да го направи школа. 1200 годишно или месечно? Месечно. Аха, тоа што годишно кажа. А, извини, месечно. 1200 франци месечно плакеш. Месечно, да. Okay. Да. Проблемот тогаш... Како успеваш да ги најдеш тие пари, а немаш поддршка од дома? Да. Значи вака, како прво, отидевме на разговор таму со директорот тогаш и кажавме дека немаме пари. Така. Ама кажавме дека имам желба тоа да го направам и толку бев убедлив на мои 15-16 години тогаш и се договоривме да плакеме 50% секој месец, а друзите 50% фактично да ги исплатиме после школото. Okay, значи, кога ќе завршиш? Кога ќе завршам фактично, така? Добро. И така и почнавме. Значи, тие 50% јас ги финансирав, јас на крајата ги финансирав со работене преко време, не преко време, работене за време на одмори и имав редовна работа како диджеј. Аха! Да. Значи, во времето, како тинејджер, почнав со музика и се до тоа, и прававме партис,
и почнав со диджеј и среќа од еден пријател, мајка му имаше еден клуб и ми дадова да бидам во тој клуб диджеј, диджеј Нико. Така беше, диджеј Нико? Диджеј Нико. Што музика пушташ? Па се што се слушаше. Не беше, тоа беше бар... Цеца не си ја пушташ? Не. Тоа беше бар Пегасус, се викаше во Цирих, Волисхофен. И се пуштише луѓето што сакат. Генерално, тоа што е актуално. Значи, не беше нешто специјално транс или техно или хаус или што не студии запишуваш? Какви студии? Во школото? Да. Економско. Значи, економски да. Студии, така. Значи во школото, да. Мислам дека баш не да. Го спомнавме баш. Значи во школото, во приватна школа јас учив General Management, да. И како што беше убаво школото, се запознав со мојата тогаш девојка, сега мојата жена. Она учише Hotel Management, значи хотелиерство. Што те научи тебе тоа школа и која е твојата прва работа ме интересира? Да. Школото беше одлично. Затоа што разликата од друзите што одаа на Лерен, или со 2 дена школа и 3 дена пракса, јас имах 5 дена школа, фактично секојдневно школа, така дека во сите теми, дали е маркетинг, дали е write, како е пишување? Не, не write, току legal. Како? Не знам. Legal? Не знам. А како пишувајте е... legal? Не знам. Адвокатите бе? Право? Право, е право. А, право, right. Не, right. Right е десно. Left, не, right. Да. Право. Право, да. Право. Сеја пишувате право. Е, сеја, касно е веќе научен. Добро. Значи, така дека школото ми даде во сите тие работи што се битни во економијата, значи не само маркетинг или не само математика, некои си формули и се до тоа, туку во целиот, во сите тие дела, научив многу работи, така и имавме повеќе време за јазици да учиме. Значи, нели, јас зборувам германски, зборувам француски, зборувам англиски, а зборувам и италијански, и наравно и македонски што се научав, и српски. И српски се научав, и тоа на автобуската станица. Туку на автобуската се научив да пишам, да читам кирилица, тоа ми беше. На кој автобус го знам? Во Белград. Аха, од мука? Па обука... Си морал? Не, не сам морал. Ние сме стигнале, секевам, стигнувавме во 2-3 саато во Белград, со возот од Швајцарија, и после се чекаше автобус во 8 од Белград до Струмица. И сега на автобуската ти како... 12, досадно ти е? Да, како 12 годишно, 8-9 годишно, значи во тој период кога доваѓа хнацоп тука. Може да читаш. Не бе, на автобуската шеташ од автобус до автобус и ти гледаш горе ниш и пише доле ниш. Латиница горе, аха, кирилица така доле. Така си се научил. Да, пише Загреб горе, доле. Загреб. Така сам се научил, да. И првата работа ми интересира. Првата работа, да ти кажам... Значи, требав да одам на пракса една година и јас ги прашував која е разликата ако одам сега на пракса и ако не одам на пракса. Овие ме кажа, ако одеш на пракса, ќе заработуваш по 1500 и ќе имаш дипломата Eidgenössisches. Окей, а ако не одам на пракса, тогаш ќе си најдеш, работа, ако може да си најдеш работа, и дипломата ќе ти биде ова што имаш до сега. Добро. Оти на нас како фамилија ни треба пари, викам сега уште цела година да работам за 1500, нема шанса. Јас ќе најдам работа, немам проблем. И стварно пријавив на 3 места, и од тие 3 места на 2 места сакаа да ме земат. Едната беше Citibank Цирих. Работиш во банка. Да, да, Citibank Цирих, среќа што не отидов, оти пропадна. И другата беше се викаше Opta Investment. Да, таа ми беше првата работа. Тоа беше брокерска компанија што продава акции на инвеститори преко телефон. Не би кажал Wolf of Wall Street. Of Wall Street, така. Ама слично нешто, исто изгледа, сериозно наравно. Исто изгледа тоа, како на Wolf of Wall Street со тие телевизори, со тие бројки. Слично. Со тој хаос, јавување. Да. Слично. Само што не беше толку како во филмот Wolf of Wall Street, дека имаше 60-70 луѓе, не знам колку тамо. Кај наш беше еден тим,
се сеќавам во средина имаше една греда и околу имаше скринови, така? Uh-huh. И имаше место за 12 луѓе околу таа греда, а испод позади тие 12 беше така наместено, имаше 4 места. И секој од овие 4 луѓе што беа по искусни и со повеќе години што работат таму, се грижа за тројца нови или за тројца што се во средина. Меѓу кој и ти? Меѓу кој и јас на 18 години, да. Како ти беше првото искуство и што требаше да правиш таму? Искуството мислам од аспект на прв работен ден. Искуството, што задача ти дадам? Искуството беше take the phone and make your calls. Да, значи, што не знаеш што треба да правиш? Да, наравно ти дадава информација. Да. Ти дадава инструкции, ти покажа како функционира берзата, сето тоа. Значи, ние продававме options warrants. Options warrants се, фактично кладеш се на дали сега доларот ке се качи или дали доларот ке памне. Значи, дали ке купеш call options или дали ке праваш put options. Okay? Mm-hmm. На тоа и вие сте советници во тој момент? Ги советувате тие што ви се јавуваат? Ние ги советуваме дека да ги инвестират, дека мислиме дека сега ќе ода нагоре доларот или нафта ќе ода нагоре или ќе падне, да. Или ќе падне. Значи ние правевме commodities фактично. Значи тука беше шекер се продаваше вајцен, жито. Okay? Mm-hmm. Жито се продаваше злато, сребро, значи сите тие работи. Та дори и свиње се продава. Пикс. Да. Знаеш колку се продават свињата тогаш? Много. Што мислиш? Не знам. Стварно не знам. Што би кажал? Колку вреде едно мало прасенце? 400 евра. Ка? Колку може да биде? Не знам, не сум... 400 евра, ти бик ки купиш со 400 евра? 100 евра. Ништо, 35 центи. Прасенце 35 центи? На берза, да. Тогаш. Како може за 35 цени? Па еве вака. Па дај да одим во Швајцарија сите да си ја да купуваш. Па ги купуваш на берза фактично, сваќаш. Значи ти пикс продаваш по 35 цента и сето тоа. Значи таму многу научив од пазарот, како функционира светот, како функционира the market, така? Да. Значи тука многу научив од сето тоа. И заработуваш ли тука добро? Да ти кажам, одлично заработував за 18 годишен дечко, 5,5-6,5 илјади франци, во тој период беше многу добро. Чекај, ти беше на плата или на процент? Што е многу битно. Basic имаше плата со 2,5 илјади и другото беше on commission. На процент. На процент. Значи, што повеќе calls праваш, току calls, ако ти исклучува телефонот, ако не продадаш, ништо нема да добиеш. Значи, што повеќе ки продадаш, повеќе ќе добиеш. Ме интересира дали ќе се сетиш некоја случка колку најмногу пари имаш заработено на клиент. Не ти, туку да му заработиш, да му дадеш совет. Најголемата инвестиција што ми беа тогаш направено беа 100.000 евра. Франција. Што се еден спрем еден, плюс минус. А колку заработил? Па не знам, провизијата ми беше тогаш околу 6%. Значи 100.000 франци заработил клиентот? Не, он инвестирал. Аха, ти имаш провизија од инвестицијата. Од инвестицијата имаме провизија. А за него со Господ напред. Добро. Зависи берзата после што ќе направи. За млад човек, мислам дека ти бил суперстар. Да, за млад човек и тоа не дека нонстоп ќе најдеш некој таков инвестор што ќе ти инвестираш 100.000 франци така. И се сеќавам дека инвестираше во кафе. Во кафе? Во кафе, да. Зато пите кавашон. Да, имаше плантажа тогаш, имаше проблем дека плантажите во Бразилија, значи имаше мраз, така, ладан период и кафето се расипа фактично. И кога се расипа кафето... Паѓа. Не, кога се расипува, цените, цените одат нагоре. Значи во тој период имавме таа дори време дека имаше пикет динст, пикет сервис. Пикет сервис значише дека 24 сата, оти девизите 24 сата работат. Значи Европа која завршава, во Америка се още се тргува, така, още може да купуваш, продаваш. Америка која завршава, Азија почнува да се, и сето тоа, значи има 24 часа се тргува со тоа. И
Еднаш во неделата имаше некој си од нас плюс друг, имаше пикет ден. Зате ако се нешто специјално, ајде да кажеме, ако Трамп прна и тоа има некој ефект на нешто, ние моравме да реагираме или да продаваме или да купуваме. Во истиот момент. Во истиот момент. Одма шиваш во канцеларија, немаше тогаш тогаш информацијата ја добавме преку пейџер, go to the office, така? Шиваш во канцеларијата, седнаш таму, земаш телефонот и се јавуваш. Која година е тоа? Тоа беше 95-та, 96-та. Кој да зборам вака на подкасти за тие пейџери, викаат дека тие години тие што имале во Македонија пейџери биле богати. Било престиж. А во Швајцарија поставам било нормално да има секој. Па добро, препоставам дека било престиж затоа што немало тука, едноставно да, немало, немало финанси. Да. Што правиш по тоа? Се вработуваш во нешто друго или да. Се решаваш на собствен бизнис? Ми дојде еден пријател кај мене и вика, дојди, имаме на убава работа, мора да те презентирам. Се слушнали ли за лајанс? Се шал. Да. Ме вика, одеме во еден ресторан и доваѓа една од немачка, една германка, фра Шулц. И ми објаснува дека со тој бизнес, брокерско беше, со продавање на осигурање, life insurance, окей? Дека со 8 до 12 часа екстра неделно може да заработам плюс 2-3-4 илјади франци. И јас си правам математика, проста математика, така? Да. 8 до 12 часа може да заработам, ајде да кажеме, 3 илјади, а јас сега работам 40 часа, заработавам 6 илјади или 5,5. Викам, па добро, ако работам таму 40 часа, значи ќе заработам 12 илјади, така? И повеќе. Логично. Окей, тоа ми беше мотивацијата и го почнав тоа да го правам. Тоа беше фирмата VNB Finanzanlagen AG. Многу сам благодарен на оваа фирма, многу школа имам таму поминато и таму научив, знаев веќе предходно како се продава на телефон и се до тоа, ама таму се научив како се гестикулира, како се body talking, аргументација, сите тие работи. Како те таму научи да поставам веќе да стануваш и лидер? Па тоа, ајде да кажеме, големиот дел преку оваа фирма, така, дека они почнаа со семинари и сето тоа, слично како ние во Кабошон, што правиме дека нови луѓе што почнуваат, што сака да почнат, што сака нешто да направат од својот живот, екстра, така, так. Да се научат како тоа да го презентирам, на кој начин да го покажам на некој, на кој начин да мотивирам некој друг да почне во Кабошон, например, или во друг бизнес, најбе. Добро, осигурување... Тука веќе настанува не мрежен маркетинг, предпоставувам. Да. Од човек на човек, препорака за да може да се заработи. Точно. Таков беше принципот и тогаш. Да. Значи, тоа беше директ фетрип, се викаше тогаш. Значи, не е баш... Ајде, е еден бит нетворк маркетинг, окей? Ама на крајта е, ако продаваш повеќе, повеќе ќе добиеш. Значи, за мене лично по-добро платене нема. Значи, тука не ти ги броа никој колку часови се работил, толку прашање каков резултат си дал. Ти може да трчеш колку сакаш, ако не си продал джаба. Ако доле десно немаш подпис, ти може да кажеш, ама советувах 10 луѓе, 100 луѓе, добро, колку си подпишал, па никој. Сите размислуваат, па добро, нека размислуваат. Значи, ти ако не си бил способен да му го објаснеш тако, за да свати, за дека му треба тоа, а и не е подпишал, тогаш не си бил толку добар за тоа да го направиш, така? Значи, не дека нема луѓе што им треба осигурање, ајде кажеме Македонија, сите луѓе не се осигурани, а сите им би требало нешто да направат, добро, сваќам луѓето дека поред трошоците и сето тоа дека да почнат, така. Види, тука е одма веднаш коментар пирамидска шема, конкретно за овие работи, јас се прашувам, додуша се прашувам, тука имаше многу измами, кога станува збор за менеджмент маркетинг и во Македонија, убаво е да се збори на таа тема вече во Македонија, некако луѓето се што ќе им кажеш моментално препорака и за работи е превара. Па значи вака, има тука две работи. Како прво, тие луѓе што зборуваат околу пирамида се немаат поема. Окей? Ако се имаат поема од животот, тогаш капа да чинам. Како прво вака, најголемите фирми имаат некој си вид мрежен маркетинг, затоа што the second one is franchising. Са, ако кажеме, значи, разликата од network marketing и franchising е
дека во франчайзинг ти треба да инвестираш многу пари за да го добиваш таа франчиза, на пример Kentucky Fried Chicken, на пример Burger King, на пример McDonald's, така? Так, так. Они се сите пирамиден систем, не се пирамиден систем, така? Исто така во network marketing. Во network marketing разликата дека луѓето може да почнат со мала инвестиција и не би га ни нарекувала инвестиција, оти тука зборуваме за 100 евра, 200 евра, 300 евра. Okay? Е сега довагаме кај тие измами што ги има на пазарот, така? Да. Што исто прават мрежан систем, okay? Ама им продават некои криптовалути, што мож нешто ки биде, ама најголемиот проблем е дека луѓето се лажат дека ако почне денес, он за 2 месеца, за 3 месеца, за 5 месеца ки биде богат. Е, извините луѓе, ако на тоа верувате, така? До вас е проблемот. Тогаш е проблемот до вас. Значи, вие тука паја гледате големата пара и брзата пара. Не гледате дека со труд и мотивација и со време може тоа да успеете. Смагате? Например, може да зема Кабошон, така? Кабошон продава производи. Да. Продава кафе, продава пенкала, продава косметични, долен веш и така далее. Е сега, сите производи си има цена. Така? Значи, има цена од производство, има цена во продажба. Јас може тоа да го споредувам со познати брендови, без да имаме имена, така? Okay. Значи, ако купам патики од еден познат бренд, јас го плакам во продавницата 100 евра, 150 евра, така? Так. Овие патики во производството се произведуваат за 3 до 5 евра. Ви се верува или не ви се верува? Значи, маржата од 5 евра до 150 евра, оваа маржа оди до генералниот дистрибутор, до брендот како прво, после ода генералниот дистрибутор, продавниците добиваат, окей? Ама затоа, они тоа го добиваат затоа што имат и многу големи трошоци, така? Да. Продавница треба да се плата, вработените треба да се плата, дали се продава или не се продава, вработениот си взима плата. Маркетингот е најскапата работа во сето тоа. Така, дека тука одат парите. Е сега, во нетворкингот, во овие фирми, ние исто имаме продажба, цената, исто нормална цена како на пазарот или поскапа, зависи по квалитетот на крајта. Значи, квалитетот ја права цената, не го права производот. Значи, производот по квалитет, така? Да, да, да. И сега, разликата е дека ние од оваа маржа ја даваме на овие луѓе што ќе не препорачуваат. Така? Значи, види, ако одете во било која продавница, ај пак ја земам, Nike, одете во Nike, нема проблем, правам реклама. Ако ме нема. Одете во Nike. Ако сега Nike дојде утре кај вас и ви каже, слушај, ако ми препорачиш клиент, јас ќе ти дадам 20%. Дали би прифатил? Да, ба би прифатил. Зошто да не? Така, okay. Зошто? Nike е, така? Okay. Па добро, сега Nike не го права тоа, ама Кабошон ти го права. Okay? И ние имаме квалитет. Зошто? Оти се ово што не сме познати, не вредиме? Тоа е глупост. Види, значи, јас лично, например, прифатив и со работки, и повторно и сакам да траја со работката. Знаеш, имаше еден период кога и за Кабошон се збореше дека е превара, дека е пирамида или не знам што. Ја на секогу му кажувам, еве јавно повторно кажувам, што е проблемот во тоа што ако тебе ти се допаѓа кафето, му го кажеш, му кажеш на другар ти, види го кафето супер е, нормално ако сакаш да заработиш дека треба да вложиш, меѓутоа тука вложувањето е во производ. Да. Кафемаци, купаш си пиеш кафе и ти преку тоа, каде е тука преварата? Па еве тоа е. Тачно. Нормално дека доаѓа проблем кога луѓе кои што купуваат кафемат мислат дека ќе прават милиони поради тоа што купиле кафемат. Не постои и нема да постои. Да. Видите, многу едноставна работа. Еве за сите млади луѓе што гледат инфлуенсери, еве како тебе се до тоа. Значи, ние го имавме таа тематика повеќе пати. Значи, кој бизнес си да правите? Вие треба да си дадате време. Значи, луѓето, најголемиот проблем е дека многу очекуваат за кратко време, значи се си дават, ајде кажеме, многу краток период нешто да успеат. Значи, многу очекуваат за кратко време, да, а заборават колку може да успеат за долг период. Например, на 10 години. Okay? Или, ајде кажеме, на 7 години. Зошто 7? Затоа што кај секој човек, после 7 години од прилика, се менат циклусот во животот.
има нов циклус. Ако вие мислите така назад, што се дешавало во вашиот живот, ќе преметете отприлика секогаш после 7 години се нешто дешавало, па почнал некој нов циклус, некоја нова периода, нешто ново се дешавало и сето тоа. Да. Е сега, проблемот е дека развојот не ода вака, туку разводот ода поленка и после почнува да расти нагоре. Зато што тој период дека оде бавно, и тоа го зборувавме со тебе многу пати, колку ти требаше да стигнеш до 50.000 followers, а колку време ти требало да стигнеш од 50 до 100.000 followers. Така? Значи, на тебе ти требало може... Една, види, кај мене беше потешко да стигнеш до 10-20.000. Добро. За да е по-конкретно. И колку време ти требаше за 10-20.000 ми требало 23 години. Па добро, да. А од 20.000 до 100.000 ми требале 2 години. Окей. Окей, ај сега 23 години ти го рачунаш, нели си правил маркетинг нонстоп за себе, ама... Тежок било нормално додека луѓето те препознаат, ама ја, додека да си изградиш, додека станеш по-квалитетен, откако станеш квалитетен, веќе го добиваш растот. Така да, апсолутно, може би не толку бројките, но заработката и просперитетот и опрема и тоа се случува оваа година, а јас сум 7 години. Е, така, еве. Значи, вака, што и да правате во животот, треба да си дадате време. Okay? Исто така, јас сум бизнес консултант, така? После, сега зависи што га, по струка, така? Проблемот е дека многу луѓе мислат, ако има 10-20.000 евра на страна или 50.000, не е битно, ги инвестират во некоја си продавница, во некој си ресторан, во некој си бизнес, не е било што е, и они мислат, сега ќе инвестирам 30 и од наредниот месец или после 2 месеца, 3 месеца, јас ќе сум веќе во профит и ќе правам пари од тоа. Нема шанса. Ако така мислите, не отварајте. Ова е проблемот според мене. Во Македонија, за жал, менталитетот конкретно за ова. Има многу полесно да работат за некого, да взимаат плата и да го кривуваат работодавецот дека е лош, отколку да земат да седнат, да се помачат, да доживеат неуспех, одбивање од близките, одбивање од клиенти, да ги доживеат сите негативни работи, да ги издржат, па потоа да ги доживеат убавите. Така да, да. Проблемот е менталитетот. И затоа ги правим подкасти ви, вече вас и гостин, за да чујат нешто ново луѓево. Па да, значи, за приказна, да, би можело да се 3-4 кастингс, подкаст да правам. Бидејќи тераме еден саат, сакам да те прашам, ние можеме 5 саат и сигурно да си правим муабет. Најавата ми беше дека доѓаш во ситуацијата да должиш 500.000 евра да, и дека доживуваш банкрот, доживуваш банкрот бидејќи имаш своја фирма. Да. Кажи ни првично како создаваш фирма и зошто се одлучуваш, да, предпоставам дека фирмата е поврзана со осигурување. Да. И дали во со таа фирма почнеш да заработуваш многу пари? Да. Значи вака, нешто би пред тоа кажал, нели, знаете дека Кабошон го нудима и сето тоа, и денеска оти сам гостин кај тебе, спремав некој си спешал дил, што може да го нудиме на гледачите. Колку гледачи имаме денеска? Имаме 800 гледачи, не гледаат цело време. Одлично. Да. Та е 800, не е лошо. Добри сме, добри сме. Значи вака, секој што гледа сега, гледајте, уверете се сами околу производи и сето тоа на Кабошон.мк, ги пробајте производи и сето тоа. Значи, би сакале да ви дадам нешто специјално за време, за времето што гостувам тука, и тоа е стварно вонредно. 50% на сите производи што ги нуди Кабошон, освен кафематот, значи на сите други производи имате 50%, наравно и не на производи што се веќе во акција, ама генерално на сите производи што се нормално, имате 50% за времето што гостувам тука. Ким со... дадем уште некој саат после... Плюс пола час по тоа, okay. Okay? Значи имате саат и пол, нешто да си пазарувате за 50%, так, со кодот LIFE50. Можеш, Марта, слободно тоа што го пушти, да си го пуштаме во текот на целиот подкаст, еве, моментов го гледаат или да чија. Одлично. Значи, тоа може, пробајте ги производите, ке се уверите дека са одлични производи, јас ви гарантирам дека нашите производи се деловно и подобри од познати брендови што ги веќе знаете. Океј, Долан веш на пример е одличен. Значи, ја и тоа го кажам, да, значи, го потврдувам. Не дека е сега моја или не знам што, и да ви кажам моја, ајде кажеме Кабошон за мене е се уште инвестиција, значи не е уште некој бренд што права милиони од тоа или се до тоа профитабилен или било што, значи се уште се инвестира во тоа. Ако сакате да
купите нешто од, ајде кажеме, потекло македонско на некој начин, не дека производите се сега са од Македонија, деловно и да, ама ако сакате да поддржате фирма на место да поддржавате американци или не знам какви, поддржавате фирма што е од Македонија. Сакам да дополнам на ова, да си го искористам моментот дека јас и Весна имаме заеднички тим да дообјаснам што правиме, како што Никола каже за производите дека се квалитетни, јас тоа сум ви го кажал 100 пати до сега. Има начин да заработите и вие, тоа го зборуваме овие 10 минути, со препорака на производите, доколку ви се допаѓаат, постои тим мој, што значи дека заедно работиме со Весна, па доколку сте заинтересирани, имате бројот на Весна во дескрипција, можете да ја сјавите утре, денеска касно, нели да имаме разбирање кон тезе. Денес, не. Во сабота снимаме и видео со делот мојот тим луѓето, да заседете ме на Инстаграм, ќе видите што и како, така да ако сакате да работиме заедно, исконтактирате и Весна, да ќе ви обясни се и да изградиме фирмава да расте. И видите, на крајта се работи, сам, да не, значи не е тука некој да се вчлени некаде и после да добија пари. Никој нема да добија пари ако не права ништо. Значи, okay. Препорака значи се продава некој производ со препорака. Значи, не дека вие производите ке треба да ги взимате, да одате, да ги носите, да ги продавате, не. Вие му препорачувате, он сам си купува и вие добивате бенефит од тоа. Тоа е исто како било која друга фирма да ви го даа тоа, и, ама тоа е се до вас. Имам уште нешто друго околу тоа. Ајде. Имам уште една друга мотивација. Тој што ќе купи, значи, број 3 од најголемата потрошувачка денеска. Така, некој ако купи, например, за 200 евра нешто, другиот за 150, третиот за 120. Број 3 од денешните нарачки ќе ги добија сите производи for free. Gratis. Gratis. Значи третиот човек што ги. Третиот, оти да не биде првиот, ако е првиот некој ќе каже ќе лупнам 2000 евра, кој ќе купа за 2000 евра? Така е. Пишуваат, серверот е преоптоварен, не отвара страната. Опа. Ако Христијан гледа, Христијан. Веднаш да средиш. Значи третиот човек ги добива за бесплатно производите што ќе купи првиот. Да, значи ќе ги купа и ќе му се рефундира тоа. DJ Mac купува, брат. И да го пофалиме новчаникот. Новчаникот е врв, тоа вика и DJ Mac. Мислам, да, искрено, стварно моментално имам проблем. Јас успеав да влезам, кај мене е окей, ама ме радува што веднаш се заинтересирани. Да. Можете на kabasho.mk да проверите се што зборевме до сега. Да. Во случај, ако има подолг период, проблем ке го купонот ке го продолжиме со час време или час и пол, за да може да влезете и да го искористите. Христијан, ако гледа, тешко тебе. Тешко тебе. Мислам дека сега е перфектен така да kabasho.mk. Да. Значи, далеко од превара, далеко од сето тоа, си имаме канцеларија тука во Скопје, може секој време... Со цел мој углед и се оно што го работам, и цела доверба што ја имам, предпоставувам стекнато и ми веруваат луѓево, еден човек нека дојде да ми каже зошто е превара kabasho или начинот на заработка, јас лично си го бришам каналов и престанам да го работам ова. Затоа и ние се договоривме и прифатив да имаме соработки да работиме, да. Затоа што верувам пред се во системот, при тоа знам колку се квалитетни производите. Да. Се да ни кажеш како си доживеал банкрот. Значи вака, ево банкрот, опа. Не, кажи ни се шала, да, пробао, нели, да. Фирмата, каква фирма направи и да. Колку пари почна да заработуваш? Значи на 27 година ја отворив моите, тоа беше 97 година, ја отворив моите... Марта, ќе частиш кафе? Оу, се продружувам. Може ли уште едно кафе да испијам? Слободно можеш да не пуштиш на таа камера, додека да го направиш кафето, не е проблем. Е, така. Thank you very much. Влези слободно, влези, ајде, вие сме тука, наши сме. Одлично. Благодарам. Значи вака, на 21 година се делам со фирмата ВНБ Финансанлаген, поред приватни причини што имав со еден партнер тамо, ама на добар начин, што значи со директорите од компанијата им се јавив, ја кажев зошто, така, и кажев дека ќе направам иста фирма, ама нема да привлечувам никакви луѓе што се веќе со мене во тимот од другата фирма, ќе си стартувам од зиро. И тоа и го направив. Значи, стварно стартував од зиро. Сакаш да кажеш, нема да ги повлечеш луѓето со кои што веќе работиш, да. И нудите, да. Осигурување од таа, да. Фирма,
испаѓаш фер кон фирмата која што си работел. Секако. Во тој момент создаваш сосема сам своја фирма. Секако. Затоа што е многу битно да бидете фер, кој да работи во некој други бизнеси, дали е нетворкинг или, или генерално во, во други бизнеси. По моје мислење, најлошото е ако одете во некој бизнес и после одете во друга компанија и ги земете сите клиенти и правата, ајде кажеме, обструкција на другата компанија која со години претходно можеби ранила, можеби научила во бизнесот, било што се работиле, не е фер. Можно е да се договорите татори со менеджментот, да кажете, оке, ки земам двојца, тројца, што ми се многу близки, не би вршиле добра работа ако станат, оти не, не икеат и они. Така, се два тројца, ама така. Тие се два тројца, со тоа може да се разговара. Имавме исто, например, случај така во мојата фирма, после кој некој се оддели од нас, дека каже, ама јас би сакал тој и тој да дојде со мене, ке се договориме, ке се наплати нешто за тоа и одите со Господ напред, така, нема проблем. Така, тоа би било честно така да се работи, ама за жал не го работат сите така, ама не е битно. Значи на 20 на година отвори фирмата. Доста млад. Very young. GNB. Ти си стекнал многу искуство за годините веќе. Да. Да, бех во се брз. Браво, браво. Така дека започит. Да. Имав мотивација, наравно сигурно голем дел од мојот успех. Тоа детството што ми беше така, дека на млади години работив и сето тоа, сигурно сам бил напред со некои информации дека дома да преземаш одговорност и сето тоа, и тоа ме носи напред и понатамо. Така. Да бидеш се фер со луѓето, тоа сигурно го добијам од карате. Така, со дисциплина. Со дисциплина и да бидеш коректен со луѓето, так. Да не се кавгаш без веза туку. Правно се брана и за себе и врати град. Си бил наставен лидер, уште на 21 да. Година. И ја отвори фирмата и постанав милионер на 24 години со оваа фирма. Милионер? Милионер. Што значи постанав милионер? Не знам, не објаснам. Па милионер значи ако имаш повеќе од милион франци во вредност, така, не динари, тогаш си милионер. Така. Значи, осигурително да твоја компанија има рапиден скок. Рапиден. Швајцарците веќе одлучуваат дека ќе прават сите осигурања. Па види како е успешно. Како прво добро е платено осигуративното, значи препоставувам и овие што работат во Македонија се сигурно добро платени за животно осигурање, нели? Фонд полиси продававме, така? Се викат, не знам тука како ги викат, ама фонд со фондови, така? Фонд инвестмент фонд и животно осигурање со тоа. Ко продававме, добро се заработуваше, во најдобар период имав над 100 агенти, што е голем број. Во Швајцарија беме во првите 5 најголеми брокерски компании. Значи, мојата компанија беше една од петте најголеми во Швајцарија. Global Network Business, викаше, ГНБ. Тадори, толку се развивавме и толку почнавме да правиме планови за да одаме на берза и сето тоа. И стварно одивме на тој пат. И имавме и добар тим. Да, добар тим. Почнавме да градиме, да земеме професионални менеджери. Окей? Okay? Да. Одлично. Почнавме да... Благодарам. Најдобро кафе што имам пиено во Скопје, да ви кажам. Не само во Скопје, туку и во цел Балкан. By the way, кафето се произведува во Италија, во семејен бизнес. Брендот е мој, а кафето го произведува брат ми во Италија. Да, наравно. Значи, почнувавме да вработуваме исто сериозни менеджери, што имат сериозни плати, затоа што имавме и добар концепт. Тадори имавме и состанок со УЕФА во тогашниот период. Тоа беше 2006, 2007, окей? Okay? Со Мишел Платини, со идејата да нашата компанија ги советува сите фудбалери, окей? Okay? Затоа што проблемот во тогашниот период повеќе, ама и сега се уште тоа важи, фудбалерите се успешни додека се фудбалери. И после тоа се едуцирани финансиски, не знам што да прават. После тоа паѓаат во депресија или паѓаат во незнаење, така, или од држава одат во друга држава, од трета во четврта и така дали, и сите ги цицат во сите тие држави, нели им продаваат тоа, им нудат тоа, им нудат оно и сето тоа. И они оти не знаат или веруваат
така и губат. Значи, ако ги гледаме Меси, Роналдо и тие, тие се много редки. Значи, да. По-големиот дел од футболерите и други спортисти што се биле во времето на спортот успешни, после кариерата голем дел од нив паѓа во никаде. Значи, паѓа во загуба, во долгови и сето тоа. Сакавте да се споите со УЕФА за да вршите консултации со да. Спортисти? Да, идејата ни беше да биде нашата компанија фактично како first consultant на УЕФА играчите, значи они, ние да бидеме нивни партнери и каде и да одат фудбалерите, се да бидат преку нас. Значи тогаш ке немаше веќе врска дали он ќе ода во Јапонија или дали ќе ода во Америка, ние ќе му станавме консултант. И да ода во Америка, ние ќе се распрашавме за закони, за осигурање, за сите тие работи, за да ги права сите тие работи преку нас. За да не почне таму да створа нови вези, да бара нови луѓе околу него што ќе го советуваат за било што. Така. Тоа не беше. Што се случи? Па за жал влезовме во еден многу лош период, значи ние се надујавме со трошоци, така? Професионални менеджери, на пример, овај контакт што го добивме со УЕФА, Мишел Платини, тоа беше затоа што имавме еден во менеджерите кај нас, што беше претходен национален играч од Холандија. И он се познаваше со Мишел Платини затоа што заедно се играле фудбал и така го добивме контактот, витамин Б. Така? Значи не е тоа окей. Кошташе за многу. Не кошташе ништо бе вечера. Нема таму, не е УЕФА, нема корупција како. Никаква. Никаква, нема шанса. Да живи УЕФА. Да живи УЕФА, да, фудбалот опа. Значи генерално не, на крајта беше целот и идејата и кооперацијата би била многу одлична. За жал влеговме во еден лош период. Планиравме како што кажав да влеземе на берза. Затоа што имаше на друга компанија што влезе 2 години пред нас на берза и беше многу успешна, исто така како брокерска компанија. И ние имавме истиот цел. За жал влеговме во 2008 година и 2008 година беше... Рецесијата. Не, finance crisis, дека најголемите компанија Lehman Brothers и сето тоа панна, фактично крахира, така? И... Целиот финанс свет, секаде беше тоа, посебно кај мене, така, од едната страна трошоци за фирмата, сите, огромни трошоци, така, како друго, парите, нели, јас како финанс консултант во тоа време, знаев да правам нешто ке инвестираш тука, нешто во фирмата, нешто во акции, нешто држаш приватно, така, да. Дека... за да си ја спасам фирмата, инвестирам моите приватни пари во фирма, за да ја спасам се уште фирмата, ги продавам моите акции со голема загуба, за да ја спасам фирмата. Не успеа така, да спасиш? Нема шанса, не успев. Инвеститорите, инвесторите што ги имавме, што сакаат да инвестират и што почнаат да се повлекуваат, и фактично тоа беше како... Губиш све. И губим се. Доживаш банкрот? Доживам банкрот и делириум во глава. Че ти почнуваш на 21, да. На 24 станаш милионер, да. А на колку години доживаш банкрот? Тоа беше 2008, 31 на 32 години. На 32 години. Значи, луѓе не стануваат цел живот милионери, по два успе... живота, ти успеа во 10 години, од 20 до 30, да застанеш милионер и да банкротираш. Да, тоа е рекордно време. Човечко прашање, како, што е потешко во животот? Да немаш па да имаш, или да немаш, имаш пак да немаш? Од психолошки аспект. Па види, добро прашање. Генерално, наравно, ајде кажеме, емотивното, кај мене беше дека тоа ми беше првата фирма, така? Имав измегал во истиот период, имав още 2-3 други работи, тие се грешки со грешки во денешното време може да кажам грешка, затоа што тоа го прават многу луѓе, многу бизнесмени, ја прават таа грешка денеска како бизнес консалтент не би советувал така да се права како ја што сам правал. Значи јас може да ви кажам, јас сам ги правал успех, сам губил и сам грешил, сам трошил пари за глупости. Например, имавме семинари со најдобрите продавачи од мојот тим во Доминиканска република. Окей?
летене натамо, first class. Okay? Тамо во хотел со 5 звезди. Парти една недела. Team building си правил. Team building наравно сме правили, наравно сме давали исто и школа, значи сме биле ригорозни, значи јас сам на луѓето секогаш кажа луѓе, може да правате парти до 3, 4, 5, 6 сато со бајле, нема проблем, ама во 9 да ве видам во митинг румот, свежи, облечени со кравата, така? Спремни. Спремни. Вие правате парти колку сакате, ама во 9 сакам да ве видам таму. И имавме ситуации не од Доминиканска република, ама ко правевме во Римини исто така семинари. Имаше двајца што мислеа дека не мора да бидат на време, касна 15 минути. Влегува во салата и ги испадив дома да си одат. За толку си ригорозен? Yes. Па ти, ако не го гледаш бизнесот сериозно, што сака да го створи, ако сакаш кариера да правиш, а ти немаш почит, види, не е проблем дека они каснат, така? Ама они немат во тој момент почит за друзите 20 што се на време. Значи, тоа е... Не го почитуваат тугиото време. Тугиото време. Значи, ти со твоето време правиш, што сакаш, брате, оди, правај, губај, не е битно. Ама не го троши моето време, не го троши времето на твоите пријатели, што се спремни да станат порано за да бидат на време таму. Исто така немам јас денеска во денешно време кога слушам луѓе, па не можев да дојдам затоа што имаше ОСЦ, не знам, семинар. Чекаве. Па тука се враќаме мавето дека луѓе во сакаат да успеат, уствари не сакаат да успеат, само зборуваат. Па да, они полесно им да барат изговор, така значи е. За изговор јас мога од спиење да го решиш проблемот да. И да се бориш. Така е. Изговори мора да може да ви напишам цела книга за изговори. Шо се имам слушнато во мојот живот. Сваќаш какви изговори има. Значи тука стварно ве мотивирам за луѓето што гледате и луѓето што слушаат. Не барајте изговори за се во вашиот живот, се. Вие сте сами криви, ајде кажеме освен некои здравствени проблеми што не може некој да ги решава, така? Што така доваѓат. Ама и тука има некои работи што може сами да ги делате. Не сакам да зивам кога правам нешто пример од никого. Не знам сега колку е тоа добро. Знаеш од кој аспект? Не сакам да кажам и тој го направи тоа можам и јас. Затоа што на таков начин можеш да се демотивираш во случај ако тоа што го сакаш ако нема никој направено и да веруваш дека не можеш ни ти. Па види, така, да... земете го примерот на спортистите. И секој во сите луѓе сега што гледат може да се замислат спортист, дали фудбалер, дали кошаркар, дали не е битно како спортист. Спорт, така? Okay? Значи, кога ќе гледате спортистот, за да биде фудбалер, колку пати дневно треба да тренираш? Ти си бил фудбалер, кажи. Два пати. Два пати дневно, така? Може со еднаш дневно? Не. Не може? Не може. Можеш, ќе бидеш под просеч. Окей. Okay. А ако тренираш два пати дневно, гаранција имаш дека ќе успеш? Не. Немаш гаранција. Јас сум тренирал и три пати. Е, така. И тоа, луѓе, тоа важи за да милион се. Луѓе на светот што играат така фудбал. Е. Значи, тренират по два пати и по три пати дневно, а немаат гаранција дека ќе влезе во националната екипа или во било која добра екипа. Така во бизнесот тоа не важи. Во бизнесот, ако ти нешто праваш редовно, нон-стоп, и се држиш на тоа со години, како за спорт што си тренирал со години, ќе успееш. Гарантирам дека ќе успееш. Ама битно да го праваш. Имаше една изјава на Коби Брајант. Да. Вели, секој ден шутирав тројки по 1000 пати. Секој ден, секој ден, секој ден. Така се доаѓа до перфекција. Подобро да правиш една работа многу пати и да станеш многу добар во таа работа, отколку да пробуваш многу работи, а да ги правиш многу малку пати. Марта, можеш да молам таа тука, позади. Ето, малото белото. Е, така. Значи, вака, за луѓето што возат кола, и препоставам дека многу луѓе веќе возат кола, може да се замислите како ви беше првиот пат кога возевте кола, така? Значи, ко возевте од почеток кола, ко возевте од почеток кола, вие, нели, дека кошница, купли прв, втор, сваќаш, значи, гледаш лево, десно, да не сгрешиш, тремата, фајка и сето тоа. А кога гледате како возите денеска не ни мислете, некога сте занесени на телефон, извинете, оставите го телефон на страната, ама на телефон така и стигнуваш на работа или дома или било каде,
и не се сеќаваш како си го поминал хаосот или просто дека си возил. Така, оти да, се е да. Автоматично. Да. Така е исто во бизнесот. Значи, ти треба толку да бидеш перфектен и да бидеш добар, додека автоматично ти работи сето тоа. Значи, да не го мислиш, да ти оде без, без да го мислиш. Да, дефинитивно. Во, во тоа, во тоа, значи, тоа е тренингот што треба нонстоп да го праваш. Да. Апсолутно. Те прашав преска, кога се најде во ситуација да немаш, то, тој период ме интересира малку по-детално да ни го раскажеш. Па добро, кога немаш, тогаш... Психолошки многу луѓе, значи, не се враќаат од тоа. Да, видите, значи јас да, дека сам крахирал со, со фирмата, секако. Дека сам влегол во долгови, дека сам ги изгубил парите, дека спрема банка и сето тоа, секако. Но, знаев дека сам вредан. Така, јас одма почнав со друга работа, ајде да кажеме, имав, одма почнав со на некој друг да му помагам да ја развија неговата фирма. Една од... Дано, во тој момент ти си должен 500.000 евра. Да, ама ти не можа, види, знаеш што е? Кога ќе направаш нешто, кога ќе се скрши чаша, така, или детето, ако скрша чаша, ти джаба ќе му викаш на детето, чашата е скршана. Сваќаш? Значи, за луѓето што имат деца и сето тоа, ако направат белја и стурат нешто и сотата, не викајте на детето. Белјата е веќе направана. Значи, ти само още може на злото, още повике зло да направаш. Дека детето ќе има трема или сето тоа. Тоа важи и во бизнесот. Ако крахира фирмата, да, во моментот си во дилема, проблем и сето тоа, како да го решаш тоа, како тоа психички, сваќаш? Да. Ама, shit already happened, така? Значи, ти не може веќе тоа да го вратиш, тоа е веќе отидено. Значи, ти само, што сакаш да праваш? Имам консултирано луѓе, за жал, имам, имам еден консултиран, што е CEO, така од една позната фирма, и си дава крај на животот, ама не е оте крахирал, туку успешан или сето тоа, ама погрешил или па имал проблем во приватно, сваќате? Затоа викам во денешниот свет, како бизнес консултант, види, секој фудбалер или на секој спортист му треба тренер. Познаваш спортист што нема тренер? Не. Не, сите има тренер. Дали тренерот е по-добар спортист од спортистот? Па, може би бил некогаш. Генерално не. Например, кога ќе гледаш... тренерот на Ливерпул. Така? Добро, Клоп, да. Клоп. Он е по-добар футболер од неговите, од Сала, например? Не. Не, така? Да, да. Ама, он зна што треба да се права, когаш, зна добро да делегира и сето тоа, за да му каже како да се подобри, дека да стоја, дека да игра, со кој да игра, да ги склопи луѓето што играт. Или па тренерот што е бил на Кличко. Дали е бил по-добар боксер од Кличкос? Не. Или од Тайсон? Okay. Не. Сваќаш? Ама зна да гледа и зна, он му е шпаринг партнер. Значи, на секој спортист има тренер. Секој менеджер му треба, му треба коуч. Така? Ти имаш таков човек тогаш? Јас немав коуч, ама имав примери, ментори, така, во други фирми, што ги познавав и што знаев дека луѓето со луѓето може да зборува. Така исто. Тоа ли ти помогнало? Тоа, на крајта, на мене што ми помага? На мене ми помага од едната страна луѓе со кои може да зборувам што имат се уште бизнеси и моде, така? Дека се. И другото семинари. Значи јас секој година одав едукација. Едукација, секој година одав 3 до 4 семинари. Значи имам одено Антони Робинс, на тие познатите што се на светски ранг и сето тоа, така Бодо Шефер во Швајцарија, имам во Германија, има многу луѓе што се луѓето што се од тој крај сигурно ќе го разберат името и сето тоа. Значи, семинарите ти дават едукација, во денешниот свет та дори уште по-лесно, преку YouTube. Да, сега имаш достопно се што сакаш. Каква мотивација, што те интересираш, се може да добиеш, ама битно е да го слушаш и да го практицираш тоа, не само да го слушаш и да го ставаш на страна. Ти прочитај книга, джаба ако читаш книгата, ако нешто не научиш од оваа книга. Како успеваш да се вратиш? Само пред да ми одговори, Сашко Боје, фала ти за донација, да си ми здрав и жив, фала ви за поддршката и се што правите за мен. Како успеваш да се вратиш? Со долг од 500.000 евра, пропадната фирма,
ова што го збориш, многу ти помогнале пријатели и познанства, предпоставувам. Да, и наравно фамилијата. Okay. Наравно фамилијата, значи дома ако сте вие, генерално ако имате фамилијата ако верува во вас или фамилијата ако е, ако ва поддржува, затоа се вика позади секој успешен маж има успешна жена позади, така? Марта, поздрав. Така. И така е, не значи дека жената треба да биде исто менеджерка или успешна во бизнес, ама успешна во домот или кога. Ова да бидете партнери да се поддржувате, да. Генерално јас што имам научено, не носам бизнес дома, а не носам приватното во бизнес. Значи, ако имам дома проблем, ако се скарам со супругата некој, се дешава во секоја фамилија, така? Да. За нешто, јас овие проблеми, ако овај ден не сум бил добар, не го носам тоа чувство во бизнесот. Ама обратно исто, кога јас од бизнесот влегувам дома, значи, кога отварам врата, јас проблемите од бизнесот ги оставам надвор. И дома си уживам моето приватно време и гасам, значи клуч, свано како клуч, и го уживам приватното време дома со деца. Јас, например, моите деца, постариот син, на секоја утакмица сам бил, okay? На тренинг нон-стоп сам го носил, сам откажувал со останоци, за да може да одам со мојот син на тренинг, за да бидам со него, за да го доживјам, оти знам дека поддршката од таткото или од мајката е многу битна за развојот на сите деца. Како не? Да. Така е. Значи, сам видел друзи родители тамо, дека ги слушав, мојот син беше, успеше да биде меѓу најдобрите во Швајцарија, на крајта во Левелс, ако влезеш во U15, U16, во национална... Во... Играф и јас, така? Знам точно што е. Значи, ти знаеш тоа. И секој година имаш тест, дали ќе помина со сите ти тренинци, тестингс и сето тоа, да гледат не знам колку луѓе тамо. И кога слушам во break rooms, нели, во собите тамо, дека пиеме кафе со родители и сето тоа, или надвор костоме, и некои жени или мажи од друзи швајцарски деца, дека ми викат, се надевам дека нема да успее, кој ќе го носе после до Женева, Лозана и така, знаеш, кога ќе слушам такво нешто, ќе кажам, па каква поддршка сте вие како родители, знаеш. Дека се надеват да детето не успеа, за он да не ода до Лузана да го носе... Више со случаја со Вања, искрено, ништо повеќе не ме чуди. Со татко и што направи, али да. Значи, не можам да разберам. Стварно, видите, утре ќе бидам и јас татко, да не посакуваш своето дете да биде успешно од тебе, да му помогнеш... Да. Па и посрекно, дај Боже. Има две работи тука. Место. Значи, една работа е, битно е детето да права тоа што детето сака. Тоа е, има втора грешка во развој на деца, така? Дека родителите многу пати го ставуваат во нешто што он сакал да биде и сега мора, кажема, син му да биде тоа или керката да биде. Да биде нешто тачно, што може тоа не го исполнува, така? Може го исполнува, ама не толку. Тоа би требало да се оддалечат родителите од тоа. Во странство ги викат helicopter parents. Аха. Фактично helicopter над нив и нонсоп над нив и гледат, ги контролира за тоа да права како они. И тоа е too much, така? Децата треба да се поддржуваат во тоа што они уважаваат и да се форсираат во тоа што добро знаат да го прават. Наравно дека треба да им се дада рамки. Правец. Да, окей. Okay? Ама и тоа треба да се знае како да им се права. Да не ги форсираш едноставно, да им дозволиш да бидат своји. Да. И посрекни. Тука во Македонија, видите, за луѓето што имат бизнеси, никако вашите деца да ги вработувате како прва работа во вашиот бизнес. Најголема грешка што може да се направи. Затоа што, ако ме вие давате позиција на вашиот син или вашата керка во бизнесот, оти е ваша керка. Така? Не оти знаа, оти е ваша керка или ваш син. Вие не му правате добро. Затоа што тој никогаш нема да се научи како да се води добро фирма. Многу пати се дешава татко града фирма, син руша фирма. Оти, не оти сака да руша, туку оти од нула не го изградил, он дошло во ситуација дека веќе се функционира и само него има тоа искуство. Значи, најдобро е децата да се одат на друго место да работат, да одат да работат со плата, да видат нормално, како е да стигнат искуство. Да видат како е, да се покажат на тоа место. Фирмата од таткото или мајката нема да бега, тука е. Значи, они, ако се после неколку години спремни,
тогаш може да влезат, ако и ако имат желба, тогаш може да влезат во тој бизнес и да го водат. Ако не, нека си ги држат акциите, нека вработат некој способен менеджер, дека знаат тоа да го работи, по-добро, по-добро јас да имам акции од фирмата, да сам собственик, да го менеджира некој друг со успех, него ли јас да се метнам тамо за да бидам директор, така? А фирмата ќе пропаде. Ете, Марта, мислам дека сумавето, свати дека јас сега Марта е вработена во мојата фирма и дадов време за да се изгради како човек и сега веќе време е да стане посериозен работник. Добро, може и така, да. Кажи ми, пак ќе те вратам предпат, некако толку многу муабет имаме да правиме. Многу ме интересира како успеа да се вратиш. Кој ти беше конкретниот потек? Еве, конкретно да ми кажеш. Како се издигна? Па нема тука конкретно, види. Чекор значи, по чекор ли беше? Е така, значи нема почна значи. Почна да бидеш консултант на повеќе фирми. Почна да го правиш повторно тоа што... Значи, отвори нова фирма? Отворив нова фирма, да. Фактично отворив, например, Cashflow Card не беше една од фирмата, што ја отворив во уште 2009 година. Тоа беше, се още функционира и се още има, картица, што добиваш попусти во ресторани, во продавници и сето тоа. Значи, ние имавме тим што одеше по продавниците и ресторанови да склопуваат договори, а од другата страна имавме тим што продава картичките на улиците по телефон и сето тоа. Дека луѓето ќе добијат попуст во тие продавници и се купуваат картичката за и си кажува ако излезам 2-3 викенда јас картичката е веќе финансирав а профит имам цела година. Значи тоа ми беше едениот бизнес. Другото што работивме е за еден синдикат. Значи еден од моите пријатели имаше веќе една фирма, окей? И они продава членство за синдикати, окей? Во Швајцарија има така 3-4-5 поголеми синдикати и еден од тие синдикати беше Сина, се вика, и оваа фирма до тогаш имаше постоја од 1956 година, 50 и некоја си година, тамо некаде, и они до тогашниот период има околу 48.000 члена. Значи, од 56 година до 2009 година има околу 56.000 члена. Ние во 2009-2010 година почнавме со нив со работка, така? Ние за рок од 13 месеци, знам дека оти после 13 соправме со работката, направивме 13.000 нови члена за нив. Значи, они града 4 децении за да го испеат тоа, ние за една година, година и нешто, направивме 13.000 члена. И тоа беше за нив too much, оти синдикатите не се навикнани да одат како да кажам, со продажба, со агресивност, во продажба, туку... Вие ги учевте network marketing? Не. Тоа се продаваше преко стенц. Значи, беема, например... Ние човек на човек? Не. Продававме, ние беема на железничката во Берн, на железничка во Луцерн, на железничка во Цирих, на големите железнички. И како синдикат имаше фора дека не мораше да плакеш цени како... приватни фирми што треба да плакат. Оти се синдикати. Да. Ние беме, например, на Банхофштрасе, на најпозната улица во Швајцарија, во Цирих, така? Добро. И плакевме за еден ден, што смееме тамо да стоеме, нити 50 франци. Тоа е ништо. А минат и ланници луѓе тамо. Секој нема. И предававме синдикат. За да биде член од синдикатот. Да. Тоа се расширува. Тоа брзо. Значи тоа ми беше еден од успешните бизнеси што не беше 100% мој, туку беше на еден партнер. Он беше газда и сето тоа. Јас имав дел од успехот, оти јас ги школував луѓето со него фактично. Можам да прашам еве што мислиш, верувам дека многу ќе кажат. Ај сега овој бил у Швајцарија, да беше у Македонија немаше да направи ништо. Се исто. Тоа ме интересира. Мислиш ли дека системот во Швајцарија ти овозможува малку повеќе можности? Не. Во Швајцарија таа е потешко. Затоа што во Швајцарија веќе се има. Видите, што сака да направите? Тие што одат сега во Швајцарија, што сакаш таму да створиш? Таму не може да створиш. Таму само може да полираш и да чисташ. Окей? Не може да го направаш ново, да биде ново. А тука па во Македонија проблемот е полирањето и чистањето. Дека не сме научени да чистиме, не сме научени да одржаваме, така? Значи, ние сме добри додека е ново,
една-две години и после мислеш зградава изгледа како да е 20 години. Затоа што не е чистиме, луѓето, за жал, се още немат едукација, се още тресат работи преко прозори и сето тоа, или фрлат работи преко... И пикавци да се фрлат преко прозор. Како... Свакеш, ако сите почнат да фрлат пикавци преко прозор, шо ќе биде тоа пред... Култура никаква, да. Така е. Значи, таа култура, па, име си пиксла, стави си дома, стави во корпа, узми, земи си пресмокалка, свакеш, значи, зошто да се треси? Јас сам во приземје не тресам надвор, а луѓето што се на втори, трети, четврти спрат, тресат преко прозор. Тоа е култура и домашно воспитување. Тие се проблеми. Значи, ние нема. Тука треба да почнеме. Исто така, кој гледам улиците, еве, ако одам во Косово, например, улиците, автопатишта се многу чисти, ако ги гледам нашите, се многу... Значи, чека сега, извините, дали луѓето од Косово се понапреднати, прашане, а ние не можеме. И ние после ќе кажеме, ама тамо е полесно. Не е битно дека е тоа тамо. Зошто е полесно? Добро, што мислиш? Зошто во Македонија менталитетот, многу пати сум кажал, ни е подпросечен, од аспект што самите ние не веруваме дека можеме повеќе да направиме и секоја шимаветов, дури јас кога почнав со овој YouTube канал пред 3 години, сите ми збореа што се глупира, што е за деца, нема пари за тоа. Сега кога го направим, е, сега е топ. Зошто чекаме да видиме, не. Отколку да се бориме да направиме? Препоставам дека има луѓе сега што чекат да крахираш. А, тоа сигурно. Факеш. Факеш. Не. Значи, вака е, тоа е фазата на успехот. Од почетокот луѓето ќе ти кажат, еве ти што ќе направаш од цело, од нема школо или од родители што немале пари. Не е битно. Значи, луѓето од почеток не ти дава доверба. Зошто тоа ќе го праваш? Тоа го прават од две... Зависи. Го прават од едната страна, од и он сам, ако, например, јас сам сиромашен, ти си сиромашен, ако ти сега почнува да бидеш успешен, јас со кој ќе бидам сиромашен? Аха. Свакеш? Нели? Да. Ако јас со тебе редовно секој вечер одам во кафана да пиеме, така? И ти почнеш, не, јас сега ќе почнам на вечер додам да продавам осигурање, окей? Okay? Или да правам маркетинг за кабошо, не е битно, така? Јас ке кажам, ајбе, остави, така? Затоа што јас, тој, кажува, со кој ќе одам после во кафана да пија? Си ја руши својата комфорт зона, затоа што, комфорт, а не е среќен зона. За пријателот, кој што вика, чека да си направам нешто од својот живот. Не. Затоа нем другари век изгледа. Да. Е, тоа е. И тоа е исто нешто. Уште значи, еден, двајте. Другарите, значи... Да, морам да се поправам, да не мисла дека сега со ти што се држам немам воопшто другари, не, али не, ако не. Сум имал 20 другари, се јам 20. Значи вака да ви кажам нешто генерално. И тука нема навреда на никој, нема тука навреда, тука реално се треба да се гледа. Ако сте играле редовно фудбал, вие сте имале тогаш другари. Зошто е тоа што се играли фудбал? Зошто? Затоа што се имале заеднички интереси. Ако сте имали заеднички интереси, луѓе со заеднички интереси се дружат со луѓе со заеднички интереси. Така е. Така. Значи, тоа е нормално. Луѓето што се биле со вас во школо, најдобриот другар што е бил со вас во школото, многу редко некој се уште да го има тој најдобар другар. Оти тогаш е бил најдобар затоа што се имале заеднички интереси. Ама денеска, тој се женил, тој има деца, тој нема деца, или не е битно, свакаш, значи се делат. Види, мислам дека... се случува момент, ја тоа го чувствувам искрено. Со луѓе што си бил цел живот близок и сте биле на исто ниво, не зборам за пари. Зборам исто ниво на размислување, интереси и отеднашка се случува овој момент, но и другиот веќе не сака да се дружи со тебе заради тоа што се чувствува инфериорен, во друштвото повеќе не е битен, интелектуално заостанува и не сака да се потруди да успее, туку станува љубоморен на туѓиот успех и се повлекува и останува на местото каде што е. И ова го имам лично пример, со многу блиски што ми биле и ги гледам дека не сака да се дружат затоа што ќе седнеме на маса и сега ја функционирам, секој ден имам нешто ново. Да. Сакам да му кажам, да се пофалам, да. Го сакам ко брат, да. Не се фалам, им станува одбивно, затоа што... Слушаш после мова бе, ајбе, овој се курчи, ајбе, овој вака збори, овој така, а ти само сакаш да споделиш на тој што да. Ти е близо. Види, оно е вака. Во животот, како прво, сите да знаат, сите може да успеат, и да ви кажам, во Македонија може многу побрзо некои работи да успеете, и да си го имате се още тој живот како што... Види,
Во Швейцарија во 8 сату надвор нема никој. Значи, јас сам во Швейцарија сме во еден стан, има околу 10 згради околу, така во стан сам таму. И вечерва после 7-8 сату кога ќе отворам прозорот, ама не слушам ништо. Значи нити врапче, та дори и они отидат да спијат. Така. Значи нема ништо. Тука во Македонија не е битно дали сте во село, дали сте во Струмица, Прилеп, Битола, Скопје, секако така. Да. Тука има живот. Има живот до 10, до 11, до 12. Та дори музика од паркот во летниот период, ја слушам кој бех во Лисич, од почеток кој дојдав во Лисич БМЕ, се слуша во еден час нокеска од дискотеките од паркот, се слуша басот, така? Да. Тоа во Швейцарија нема шанса, во Германија нема шанса. Значи, животот е тотално друг. Ако вие сакате да живеете за да бидете глучат, само да вратите во тие, хамстерат, ги викат во Швейцарија, така? Само таму да вратите, па добро, отидете. Да, полесно ке ве, не мора да мислите, да, за децата е безбедено, ке одат во школа и они ке почнат да вратат во тоа. Ама дали ке биде тоа живото, што ке си го сака да го живеете? Многу македонци, срби, бивши Југославени, и турци, и албанци, не е битно, значи сите што се диаспора, по-старите викат, ќе дојдам во пензија и ќе се вратим во мојата држава, така? Тоа нема да се деса затоа што ќе почна внуци да се раѓаат и сето тоа, па ќе не може да се делат, ќе треба поддршка на внуци и сето тоа, нели пак кој имаме тој балканскиот менталитет дека да се поддржуваме, што е сигурно една добра работа. Швајцарците, германците, детето 18-19 година бришај дома, од дома, свака значи они го има друг менталитет. Не викам дека, наравно дека и во странство може да успеете, ама некој од... Жално е дека македонците во странство добро работат. А таму повеќе се трудат. Се трудат, сака да се покажат, сака да бидат по-добри од сетото. А тука не го права тоа. Тоа е чудна работа. Са, видите, баш сега дека ни фали кадар во Македонија, фактично во секаде, вие може да работите што сакате, само почнете и работете го како што треба да се работи. Така, например, келнар. Јас исто бев келнар 5 недели и плюс 3 пати по 2-3 недели. Келнар, јас лично. Така? Да. На мене ми беше тоа одлична работа. Фактично плата и да взимаш плюс-минус пак плата преку бакшиш. Типс што добиваш. Тоа важи исто за Македонија. Јас лично. Во секој ресторан давам типс, ако тој што ме служи, ме насмејан послужува, добро послужува, внимателно, така? Да. Ајде сега, поголемиот дел од келнарите тука во Македонија се што га нема таа едукација. Ако не го викнеш, не му текнува да дојде. Така е. Ако те служи, некогаш мислиш, сакаш да го утепаш. Свака, значи, така фаца ти довага, значи, јас лично мислење, тоа е проблем. Сега... не генерализирам, не може во се и се не важи за сите се како што јас ќе кажам. Има и друзи. Не верувам дека постојат работодавци кои што нема да цена добар работник, затоа што работодавец има свој бизнис. Секако. Значи сега јас во продукција правиме, јас имам добар снимател, ама не значи добар снимател само талентиран и да јас работи добро и се дјаме, значи одговорност, посветеност, лојалност, точност не постои, значи секој работодавец сака таков работник. Да. Така да, знаеш како, секојаш е погласен зборот на работниците, затоа што се повеќе. Да. И секојаш е полесно да се обвини работодавецот, затоа што се помалку. Меѓутоа, само по таа логика да се тргне. Види, не можеш ти ако му носиш пари на работодавецот, тој да не те цени. Значи, јас не верувам во тоа, да ми донеси се ти на мене реклами од 3000 евра, јас на тебе да не ти дадам 25%. Зошто да не ти дадам? Така, да. Ти пак и ми донесеш. Да. Значи, вака, секоја реклама што се плаке, треба да има контраефект, така? Ако се плаке некоја реклама што нема ефект, што нема приход за другата компанија, од другата страна, он другиот пат нема да плати, нема да права реклама преку тебе. Така. Исто така, ако не сам обслужен добро во ресторан или кујната нема е добра, јас нема да одам пак во тој ресторан или ќе го само ако морам ќе одам таму. Така дека македонските ресторани повеќе голем дел, како прво би кажал, скинете половината од вашиот меню,
така? Значи да не мислят да може да прават од италијанска до македонска до арапска кујна и мексиканско, се, туку фокусирате се на квалитет и тоа што ќе се добија стварно да биде топ. Добро. И луѓето пак да дојдат, затоа што тоа што добиват кај вас е топ. Тоа е едно. Другото, на сите што имат ресторани, ве молам, се вика шта јужније, ружније. Окей? Ве молам, ако се оде во вашите туалети, тоа важа за сите. Окей? Да ја гназ да влезете во туалет. Како не ви е страм да служате луѓе во ресторанот со пица, со паста, со било што, а човекот кој треба и секој треба да оде во, во туалет, кој ќе оде таму, да не му се седе, се измочено, посерано или не знам што, тоа треба да се... Не, не е тоа некој голема инвестиција да има некој што редовно ќе помине да чиша и се така. Можам да кажам, Сач кафе, нема таква, таков да. Проблем. Во Изгеј се ноги, а топиме вецето. А добро се, надевам дека во Изгеј така ќе биде. Ама видите, може во ГТЦ, ако одете во ГТЦ, во туалетето, катастрофа. Како не ве страм. Свакаш, значи, на што мислите вие? Како сакате да повлечувате клиенти? А посебно за жениве. Ко одат жениве во туалет, па тие се господи, тие треба да ги послужите, тие треба да бидат од А до Ш, да бидат... обслужени како што треба, туалетот треба да биде чист. Значи, така. Тоа е една од инвестициите. Што ве коште толку и туалет да ви биде чисто? Не ве разбира. Морам да те прашам, два часа разговараме, збориме за Швейцарија, не збориме за бизнесите, ни кажа како се враќаш. Мене ме интересира зошто одлучиш да се враќаш во Македонија. Да. После толку години, е, си имал шанса во детството, знам дека неколку од години ти не живееш во Македонија, повторно си во Швейцарија, меѓутоа си на релација Македонија-Швейцарија. Да. Нели Кабошон го создаваш, меѓутоа што ти текнува во глава? Да. Значи вака, тука има една приватна приказна што е, ајде кажеме, тажна од едната страна. Имаме син аутистичен, значи вториот син што ни е аутистичен, преметивме од прилика на негови 2 години, година и пол, 2 години. После втората вакцина ММР, почнав да биде малце другача неголи другиот син. И ти како родители ги снимаш децата и се до тоа. И нели преметивме дека почнува да се да биде потажан, да не се насмеува, да не реагира ко почнува да го викнаш или се до тоа. И ни кажува дека нашиот син е аутистичен. Па, ние тогаш се немавме поема. Значи, јас тогаш 26 години, немавме поема фактично што е аутизм. И они ти викат, син ти е аутистичен, точка, чао. Пси, сега што да правиш како родители, така? И почнавме да сами да се едуцираме преко интернет, па книги, па семинари, па отидавме од доктор до доктор, од земја до земја, не знам дека не сме биле за нашиот син, да најдеме нешто како да подобруваме ситуацијава. Та дори имам створено во Швейцарија 2008 една компанија, се вика Melody Center и се още го има melodycenter.ch. Јас тоа го створив. Дека ние родители што имат аутистични деца ги школуваме како да работат со овие деца. Затоа што децата што се аутистични, им треба многу подршка од родителите, љубов под се, значи, и да се работи со нив, посебно децата што се Каннер синдром, што се вика, што од млади години веќе го има, значи и не зборува. Значи, нашиот син денеска е 21 година, не зборува. Воопшто? Воопште. Му треба се още подршка во се, значи од туалет до јадене, до облекување и сето тоа. Не е толку, не познава ризик, значи он во секој момент, ајде, денеска веќе не толку како еднаш е било, ама имаше периоди дека не познаваше никаков ризик, значи ако почне да трчи, дали улица, дали не е битно, он шиба, значи нема крај и не зна дека. И тоа ни беше моментот. И почна да влегува во години, ајде кажеме тогаш беше 15 години, 14-15 години, дека ние како родители, системот во Швейцарија почна да не насочува да одеме спрема, не може вашиот син веќе да биде дома, ако така, ако сакате да имате живот, туку вашиот син треба да биде во дом. Така? Значи, и они викат, вашиот син мора да го дадете во дом
и дека фактично ти во Швајцарија, ако го дадеш синот во дом, ти не одговараш веќе за твојот син. Значи, они имат кешп, се вика, и они после ти го чуват и одлучуват за син ти. Значи, ти после како родител... Како да не ти е дете. Како да не ти е. Ако ти сака да го викендот да одаш, ти треба првно да прашаш дали може да одаш да го видиш. Свакаш? Како го доживеавте тоа? Страшно. Па не, тоа за нас како, ајде да кажемо, Балканци пак со друго чувство спрема деца и друго мислење спрема деца, тоа за нас не беше, иако жена ми е италијанка, не е македонка, не е од Балканот, италијанка е, тоа за нас не беше опција. Разгледавме 2-3 работи, ама види, ти кога го носиш син ти во школу и он ти доваѓа од 5 дена, 3 пати во неделава ти се враќа, го носат помочен дома, ти треба да знаеш дека нешто со син ти не, значи он не зборува, ама со мокрене и со агресија и така покажува дека не е задоволен. И тоа беше моментот дека јас викам, окей, јас како бизнес консултант може да работам и од Македонија, и од Швајцарија, и од Италија, и од било каде во Европа, додека аеродромот ми е во близина. Не е битно. Значи може да патувам ако сум спреман да патувам и сето тоа. Морално беше да ви го земат? Моравте да го прифатите тоа? Не, ама притисокот од целото, значи ти може да го држиш, да, значи ти може да го чуваш дома. Значи тоа е нормално таму, сакаш да кажеш? Да. Таму немаш, значи јас може да кажам во Швајцарија на пример, нема никој што чува дете како ние што чуваме дома. Нема шанс, никој. Сите го имат дадено во дом и они да си го терат животот. Среќа што имам бизнес што може да си дозволувам да правам, да живеам како што сакам, да работам кога сакам, да си ги направам термините. Наравно, јас имам лимити, термини и сето тоа. Наравно, имам одлична супруга што поддржува и помага и во бизнесот некогаш ми помага, ама и дома, посебно со детето и сето тоа. Значи, ние се одлучивме да дојдеме во држава дека животот по-релаксира и дека може да си дозволиме да имаме луѓе што ќе работат со него со љубов. Не само да го гледат како број. Оти тоа е проблемот. Во Швајцарија, број. Цак. Добре, прв пат да слушнам некој да... Еве, ова е... здравствен систем, веќе може да го наречеме, поврзано со тоа, да е подобро во Македонија од Швајцарија. Па види, не е здравствениот систем подобар, туку луѓето го прават, ја прават разликата. Види. Сакаш да кажеш дека ние сме многу по-човечни? Ние сме многу по-човечни. Okay. Да. И тоа обавезно да го држите и не знам во странство. Добро, за сите луѓе што имат одано во диаспора или како се чувствувате сега тамо, еве Марио, например, што работеше почетниот период кога бевме тука во Македонија. Марио беше еден од нашите... Ми помагаше многу, ме возише из цела Скопје и Македонија. Марио е некој пријател твој? Не, вработен беше. Аха, да. Окей. И он многу ни покажа и он еве сега... Ние планиравме во 2019 да одаме за Америка, поред постариот син што сакаше да... Од почеток не беше план да ода таму во коледж со сокер. Со футбол, со стипендија и сето тоа, и ние би го пратили, ние би отишле тамо, ама после се одлучи, се скрши лактот, не лактот, туку лакат. Така, се скрши и после му скисна нешто футболот и се одлучи да остана тука и да студира во Швајцарија за да не оде во Америка. На крајта и беше, видите, се доваѓа на своја место, на крајта и беше добра одлука затоа што после почна 2020 почна пандемијата. Така дека така и така немаше да биде и таму ќе требаше да се враќаме, па ќе беше каос и сето тоа. Значи, за луѓето што имат пред во минатите години, што одат сега во странство и што живеат таму, сигурно осекат таа хладност, како е хладно таму, како нема таа пријатност како тука и да седнаш сам во ресторанот да почнеш да зборуваш со луѓето, ќе најдеш некој со кој да може да зборуваш. Кажав прв пат го слушам ова, предпоставувам, види, например, Тоша Зафиров, кој што е мој партнер со Мистер Олимпија, што работи ми пријател, неговиот син има со видот проблем, 99% не гледа. Он баш поради проблемите со здравствениот систем во Македонија, одлучи да му помогне да се школува во Австрија. И се предпоставувам дека ти одлучуваш само поради таа, се не знам колку е подобро кај нас,
Па види, значи не вака. Не сум информиран. Самиот систем, ајде кажеме македонскиот систем, так. И да се даде сега нашиот син во системот, не би било и тука, значи ние почетокот дојдовме тука, имавме една здружение дека имаше повеќе деца со аутизмус, со други причини и сето тоа, и пробавме тоа да го правиме. Ама здравствениот систем кај нас не е спреман. Не викам дека е спреман. Но, ако може некој да си дозволе да вработи луѓе или да финансира тоа од приватен джеб, так. Тога може имаш други можности. Свакаш, значи, да. Наравно дека мојот бизнес помага во тоа, на крајта тоа од друга страна исто е мотивација, затоа што нашиот син не зборува и сето тоа, ама има дадено друзи работи. Значи, повеќе социјалноста, грижење, сите тие работи. Едноставно повеќе љубов и внимание. Секако, да. Прашуваат, да повториме, значи, таму не би го взимаат, вие доброволно треба да го дадете, меѓутоа не можете да живеете со притисокот од луѓето. Со притисок од луѓето е финансиски притисок на крајта, свакаш. Значи, например, ако не ке, видите, ако не кеш да го дадеш, што ако не кеш да го дадеш, имаш минимална пензија што после го следи, така после 18 години што би го следело. И после ако сака да ода на пливање или на шетање, ако не си ти како родител, ако сакаш некој друг, ти фактично тоа не може да го финансираш. Значи трошоците се огромни и има rules, на пример, ајде кажеме на пливање. Тука на пливање македонец некој ќе се нафати, ајде ќе одам јас со него да пливам. И со љубов. Значи имавме еден дечко што пливеше со него, беше одличен како човек спрема него. Така? Добро. И тоа е, значи тоа е друго. Во Швајцарија на пример, они го гледат како број, оке, ќе одам со него да пливам, ама не можам сам, мора да биде уште некој порад чини тол. Порад сигурноста, така? И кажат чини по 150 франци од саат или 120 беше од саат. Значи ти имаш двајца што ќе плаке таму 240, што не е, сакаш, да. Он не го права тоа, ти сака нешто да помогне, сака нешто од љубов тоа да го права, сега наравно сатниците таму се поскапи и се до тоа се во ред. Ама апсолутно те разбирам, тука човечност ќе јас кога ќе гледам и да го платам тоа, кога ќе гледам и да го платам, синот пак нема да ми дојде со насмевка или со таа љубов. Со љубов. Ти џабе ти колку пари да дадеш, џабе ти е тоа. Значи тоа беше една од главните причини. Се најдов се тука подобра за него. Сега за да разберам, тој оди со тебе во Швајцарија или да. Да, да. Патувате. Секако. Значи обожава да патува. Значи ова година беме во Јапонија и тоа не беше, викам, хај 14 или 12 сата во летот како ќе биде, ама беше издржа. Одлично. Да, одлично. Он се испружи на сите нас тројца. За него беше одлично, за нас беше. Мачо, он си легна на нас на скутер, на сите така, чек. Види, стварно е за почит и верувам дека многу млади ќе се инспирираат, не само млади, и возрастни кои што не гледаат. Си имал таква мака цел живот, сепак е мака. Од аспект што треба да го чуваш, нели? И никогаш не си дозволил да те уништи ништо во твојот живот, па ни банкрот. И пошто те познавам, не многу, меѓутоа гледам колку си ангажиран и постојано работиш, дури и во ваква ситуација не си дозволил да те бутне нешто. Не, и тоа никој не треба, тоа треба да биде мотивација, затоа што за сите родители што имат деца што со не е битно каква каков проблем, така? Да не ве тоа стави во ситуација дека ќе се откажете од нешто, туку тоа треба да ве мотивира, да створите нешто, затоа што тоа дете некогаш ќе ве преживе, така? Значи, така, некој треба да се остави нешто, треба да се створи нешто за тој момент. Значи, тоа треба да ви биде мотивација. И ако е тешко, видите, да не верувате тоа што сам јас створил во мојот живот до сега, дека тоа било лесно, дека јас не сам имал проблеми. И јас сам имал проблеми, и ден денеска се уште има проблеми. Bigger businesses, bigger problems. Smaller businesses, small problems. Колку беше пари, колку беше проблем. Баш така, значи... Нови микрофони, лош звук. Наприме. Тоскапи микрофони, поголеми проблеми. Секако е така, значи... во бизнесот нон-стоп нешто ќе има што ќе ви права некој проблем, што треба да решавате, што треба да одлучувате и сите тоа. Значи, затоа, како бизнес консултант, сега за сега во Македонија не консултирам
ниту една фирма, сите се што ги конзултирам се во странство. Та дори имам, нели во некои си имам и акции и сето тоа, тоа се дешава со моето партнерство. Но у Македонија не го правам затоа што нашите македонци до сега барам, се още сите менеджери сега што гледат, случајно ако гледат, се знаат се, окей? И не може некој нешто да им каже. Кај мене довагат фирми во странство, исто и во странство, не е деловно слично за некој работи. Значи, не довагат, кај мене довагат фирми што се во стартап фаза, што сакат да почнат да растат, да развијат нешто, затоа што ние им пружиме можност и финансии и сето тоа, или фирми што се пред банкротиране. Даваш предпоставки, анализи, што ќе биде со фирмата? Секако. Може во живот да ни дадеш нам со Марта предпоставка каналот како бизнис ке расте ли? Па чека, не сам баба Ванја. Искористив се. Па не анализирано од бизнисот. Сега те ставам во ситуација да не ти платам, а да топја. Не, не. Па добро, не е тоа. Тонирайте тоа... луѓе 50 евра да платам. На крајта е, значи, вака, континуитетот на крајто го права успехот, така? Така е. За бизнес луѓето што ги имаме во Македонија, верувајте ми, имате одлични можности тука, само треба правите луѓе да се најдат заедно, да се борете за тоа што сака да го створите, така? Да. И да дадате се од себе и континуитет, значи вие самите да се подобрите. Пак да се вратам на туалетите во рестораните, оти тие ми се до тука. Извини, ако сам јас газда, ако влезам во туалетот, па ќе видам дали е нешто скршено или не е скршено, дали е чисто, не е чисто. Значи, не разбирам тука што има проблем, зошто да, ако е способен во ресторанот, ако столица се скрша да е смени, како не е спреман во туалетот да скрши пластиката што се скршила да е смени? А не, почне од најмалите работи, а се усвари најмалите се работа, најбитни. Најмала работа. Бееме во Јапонија. Тамо и во туалетите надвор шо се. Така? Така. Чисти со јазикот може да го излижаш чисто. Сваѓаш. Од јапонците, колку пример имавме светското првенство, кој го чистеа стадионот. Одлично. Јапонците сваѓаш. Имаат култура. Да, ајде да кажеме, тоа е мош too much во некој си вид. Сваѓаш? Ама не го бараме тоа, ама ние сакаме да бидеме Европа, ве молам. Ако сакате да бидете Европа, да влеземе во Европа и уште нешто. На Македонија не би требало да влезе во Европа, ако би имали добри бизнесмени, ако би имале добра политика, не би требало да влеземе во Европа. Оти тие големите држави што, еве, Брексит, така, они излегуваат, влегува во Европа и гледа, оу, shit happens, ајде да излеземе. Германците исто има партии што нејке веќе да бидат во Европа, кај италијанците исто така, видите, да бидете во Европа, окей, платите ќе одат на 700, 800, 900 или до евра. Ама и порезот ќе оде на 20, 30, 40%. Македонија има најнисок. 18%. Не. 11%. Зборуваме за ДДВ. Ама за етака. 11%. Тоа во Европа никаде го нема. Сваќате? И на крајта, ако сакате луѓе да ви одзимуваат од бизнес успешен, 40-50%, good luck. Така, тоа е една од моите консалтенци, например, кои имам германци, италијанци, што ги советувам, едното прашањето кај сите е, how can I save tax? Не оти naked да платат tax, ама, кој го поддржувал, кој е карихирал, може, крахирал два пати пред тоа, која работил по 12 часа, 14 часа, кој е работил по 7 саата во неделава, не само 5 саата, 7 дена, не само 5 дена, така? Така. Кај бизнесмените, кај бизнес луѓето генерално нема од 8 до 4. Нема. Има една реченица, некев да работам од 8 до 4, па почнам да работам 24 саати. Тоа е во бизнисот. Па тоа е. Значи, ако сакаш нешто да успееш, може, мора да даш нешто повикат мора, себе. Да. И за луѓето што работат нормално, што вика, не е доволно плата. Па ке извините, ке си најдете плюс плата. Ке си најдете плюс работа. Оди да бидете келнар. Работите до 4 и после од 5 одите да бидете келнар до 10. Сваќе да. Ке се трудиш бе некој период, ке помине, ке издржиш, ке вложиш. Има една реченица што е многу битна. За да ти биде по-добро, мора едно известно време да ти така биде по-лошо. Така. Ако ти не си спреман тој период да го поминеш по-лошо, тогаш нема ни да ти биде по-добро. Ке останаш таму дека така си и така. Јас на суд завршив.
Господ да ме чува, така да јас вај да си го поминам лошиот период. Не, секогаш во животот те падни стани. Треба да бидеме спремни да се радуваме на убавите моменти, но исто така да бидеме јаки и во лошите моменти. Секако. Секако. Последна тема за вечерва, би сакал да те прашам зошто одлучи да инвестираш во Македонија и да ја создадеш фирмата која што се вика Кабошон. Да. Види, Кабошон ја формирав, не ми ни беше план Кабошон да ја формирам тука во Македонија. Тоа дојде случајно, ајде кажеме, проектот, како проект го има веќе во Фиока, така? И викам, окей, кога има малце повеќе време, ќе се насочувам на тој бизнес. Преку еден пријател, таа работа малце се обрзи и ја створив Кабошон со намера да имат луѓе, со намера да биде нешто од Македонија и да имат луѓе во Македонија можност да влезат во тој бизнес без инвестиција. Оти, во Кабошон нема инвестиција, има лојалитет, лојалност што се купува редовно, што очекуваме ако сакаш да добиеш бонус од Кабошон, ако сакаш да добиеш профит од Кабошон, ти треба редовно да бидеш лојален кој кон тој кон таа продавница, така? Значи, што редовно си купуваш, купуваш си производи. Зборуваме тука за 1800-2000 денари во месецот. Нешто што на тебе ти треба, на фамилија ти треба. Исто... Кафе. Кафе, било што. Така? Производи за нега. Е, така. И со, со намера да има тим, да се згради тим со македонци, така? Луѓе што живеат во Македонија, за да не биде само македонци, да не се... Наравно и наши пријатели албанци, турци и сите што живеат во Македонија. Луѓе што живеат во Македонија, така? И од Македонија да се сподели тоа на наши пријатели што ги имаме во странство, така? Дека вие ќе добиете, значи ако се развие тоа низ странство, низ Европската унија, дали Германија, Швајцарија, Франција, Италија, не е битно, сите имаме познати таму. Они да купуваат исто производите, да се ги користат во тие држави што на нив не им се скапи производите и така и тука не треба да се скапи, ама малце, ако сакате квалитет, видите, има луѓе што возат Мерцедес. Мерцедес е по-скапо од Фичо, така? Значи, ама има Мерцедес, така исто во Кабошон. Значи, имаме производи, наравно што се може по-скапо ако влезете во некој си супермаркет, така? Во ред, ама и квалитетот е разлика, окей? И плюс вие добивате кикбек ако го, ако препорачувате, значи, тој кикбек се дава затоа што вие нешто правате, го препорачувате производ, затоа заработувате пари. Не заработувате пари во Кабошон, ако само сте член на Кабошон. Okay, нормално. Тогаш, окей, okay, nice, thank you. Ама... Види, концептот е убав, мене многу ми се допадаш од првиот ден, да. Затоа и се трудиме и се работиме на тоа да, да. Луѓе во пред се да сватат дека не е превара, што... Лично јас кога разговарам со луѓе, со тоа се соочувам. Да. Не знам зошто е тоа така, не сакам да навлагам сега да споредуваме со други фирми или што не, и како не треба е. Кабошон си има свој концепт на работа, секој оно што сака да слушне. Види, генерално да слушне, нашиот нетворк, значи ние не правиме класичен нетворк. Тоа нешто може што сакам уште да споделам, затоа што ние одеме на инфлуенци. Значи, вие отварате инфлуенцин канал, например, окей, некој шо има, сите имат телефон, сите имат тука контакти, 200, 300, 500 луѓе, така? Окей. Значи, јас ке си отворам, значи, од тие 200, 300, 500, јас ке си отворам, добивате код фактично од Кабошон, и секој од тие 200, 300, 500, колку и да имате, секој што ке купи нешто во Кабошон, вие добивате до 20% од прометот. Што е тука проблем? Значи, јас ако имам ресторан, вие ако ми донесете, ако ми донесете гости во ресторанот, јас ќе ве частим, доручак ќе ве частим, нешто така, оти си ми донел гости. Тоа е нормална работа. Не знам дека е проблемот кај луѓето. Па тоа е, некогаш се споредува и полесно паѓаат, повеќе ерберува на лаги, ако луѓето ги лажат, дека за 3 месеца ќе заработат 10.000 евра. Ако им кажам, слушам, добиваш 20%, ако успееш да направиш промет 1000 евра, ќе добиеш 200 евра. Ако направиш 10.000 евра, ќе добиеш 2.000 евра. Ако направиш 100.000 евра, ќе добиеш 20.000 евра. Та пак се навраќаме на моментот, сакаш? На наш на просечен човек кој што има просечно размислување, секогаш ќе му биде полесно да му кажеш еве ти 500 евра плата, отколку да му кажеш еве ти процент, затоа што
првиот месец и вториот, па дури и третиот нема ништо да направи, ќе каже вие лажете. Да, видите, најдобриот, најферски е кога луѓето се платени на процент. Реално. Okay? Нај... Така е. Затоа што така тука е. Се гледа, така е. Сам створил нешто? Да. Си добил добро? Еве да. Ти. Еве ти, супер. Исто така во рестораните, јас кога бев во ресторанот, да ви кажам како келнер, mm-hmm. во Швајцарија има рестораните имат систем, дават минимална плата како келнер mm-hmm. и другото добиват процент од прометот. Плюс бакшиш, ама добиват процент од прометот. Зошто? Затоа што келнерот да биде заинтересиран главата горе и да гледа дали тој сака се още да се напие нешто. Или ко одам да ги соберам танирите и сето тоа, да му кажам, може ли още еден десерт да ва послужам? Или още една пијачка? Свакате? Да. Да го прашам, а не баш ме гајле. Свакаш? Морам да искоментираме. Да. И супер, Ангелко, фала ти за сугестијата и баш, еви јас, вика се ок, ама додека е пирамида систем, тешко некој да заработа, додека нема доволно пари да почне, еве демонтирате ме господине. И јас имам да му кажам, ама повелите. Кај во Кабушон, например во Кабушон, оти на крајата зборуваме за Кабушон, нема тука никаква инвестиција. Значи, вие почнувате со 35 евра, 1800 денари. Ако имаш 1800 денари... Ама 1800 денари и за тоа добиваш производ. Да, добиваш значи, производ. Еве, кафе или, не знам, ако сакаш новчаник, новчаник, ако сакаш гаки, значи, тоа е ваша одлука. Значи, луѓето не дава 35 евра за ништо. Со 35 евра си купуваш нешто и си член на Кабушон. Како член на Кабушон добиваш 20% на сите производи, лично за тебе. Значи, ти производите ги купуваш за 80% од цената, за личен потреба. Ако го направаш реферал на некој друг, препорачуваш на некој друг, било кој, он си го купува за 100%. Јас, нормална јас, цена јас и вие добивате 20%. Тој тип на маркетинг е најдобар маркетинг. Жал ми е што во Македонија стварно се уништила довербата на луѓето, затоа што во минатото стварно имало некои системи на превари. Да. Тоа е исто, е вака ја просто го објаснувам. Имаш кафана, ти си собственик на кафаната, и му викаш на муштерија, ако направиш сметка во вредност од 100 евра, пи, јади, не ми ги давај 100 евра, јас на тебе ти давам можност да заработиш од мојата кафана. Како? Дојди ти со пријатели и... Тие да потрошат 100 евра, еве тие процент од нивните 100 евра. Тоа е бизнесот. Да. И тој начин е најдобар. Види, тоа може и лесно да се одговори зошто и како. Да. Кога ќе гледаме колку казина има тука во Македонија, така? Генерално казината ода таму дека луѓето има многу надеж. Така. Казина нема толку ако тие казина не прават профит. Значи казината не се тука за луѓето да прават профит, туку казината се тука за казината да прават профит. Са, тоа е еден бизнес модел, што некем да го, наравно е за луѓето што имат казино, е добар бизнес модел. Ама луѓето сами што одат во казино, треба да се свестат и да кажат, да, има луѓе што ќе победат, секако, нема проблем во тоа, ама поголемиот дел ќе загубе. Тоа треба да биде јасно, затоа има многу казина. Исто, ако има многу ресторани, значи многу луѓе трошат пари во ресторани. Така, да. Ако не трошат луѓето пари во ресторани, нема да има ресторани. Значи, јасно. Тоа е истиот пример. И во победните држави, за жал, има повеќе казина. Тоа важи и за други држави, затоа што луѓето има надеж дека од денеска за утре ќе се збогати. Така, да. Јасно. Тоа е најголемиот проблем. Сакам да им одговорам повторно Ангелко вика, не викам за мене, има луѓе кои би сакале да почнат, ама немаат и да ги дадат тие 35 евра, после пак ќе немаат да продолжат понатаму. Секоја чест, не ве да објасниме. Да, значи вака, околу немаат. Види, ако сакам да одам на работа, ми треба бензин, така? Значи, ако првно јас треба нешто да створам, за да може тоа да го успеем. Така? Да. Значи, јас мора да најдам начин како да заработам. Значи, Кабушон не е бизнес што вие ќе почнете денеска и утре ќе се збогатите, или ќе почнете денеска и тоа да ви биде вашата мејн работа. Ама, на место да седете секој вечер пред телевизор да гледате Champions League или било што, или па додате секој вечер во кафана, па ајде кажете, од неделава, три дена во неделава, по 2 часа инвестирате, например, во Кабушон, да правате презентации, да му презентирате на некој друг, да му објаснате како функционира и сето тоа.
тоа да ви биде екстра работа. Не зборуваме ние дека вие почнете во кабошон и од кабошон од другиот месец ќе заработите по 500 евра. Не. Почнете да заработувате во кабошон 50 евра. Дали ви би било добро во, за еден месец, за два месеца да добиете 50 евра? Така? Значи, почнете со мали степс. Okay? Наравно дека некој може повеќе да створи. Така и повеќе да заработи. Се е окей. Ама не си ставувате некој си лимит дека мора од денеска за утре нешто да успеете за од тоа да живеете. Дадите си време. Е, факт е дека ова не е за секого. Факт е. Значи не можеш, едноставно е да се каже 35 евра или толку е. Факт е дека не секој има способности за комуникација, да пренесе, да... Тука најголем проблем според мене е што луѓе влегуваат и потоа не се информираат доволно, а сакаат да градат бизнес, сакаат да заработат. Прва работа кога нешто сакаш да заработиш е да станеш квалитетен во тоа, за да можеш да заработуваш. Не, во таа работа не се слагам. Јас, од моето мислене, секој може, ама ако инвестира во себе. Сваќаш? Значи, никој не е роден како продавач или како добар комуникатор и сето тоа. Значи, тие се работи што се учат. Така? Секој може да го направи тоа. И да не, и да го извадите тоа дека тие 35 евра мора да ги инвестирате. Не е тоа инвестиција. Значи, пак да кажам, вие си купувате производи за себе и ако сакате другиот месец да добивате бонус, ако имате препораки направено, тогаш пак и си купате. Ако не, па не мора да си купате. Значи, тоа е исто како ако јас не го користам тоа, нема да добијам бонус. Окей, that's it. Значи, и не е целта на кабошон вие да трошате пари во кабошон или било кој систем, не е битно, така? Да трошате пари, ако тие работи не ви треба. Значи, не ни треба на нас луѓе што ќе купат гаки 101, така кога веќе има 100. Па купи си нешто што крем, купи си парфем, купи си нешто што ти треба. Значи, не е целта луѓето да купуваат нешто што не им треба. Не е целта да им продаваме Ваздух. Јас ќе кажам, темава е долга. Секој што сака да се информира, го имате бројот на Весна во дискрипција, јавете и се ќе ви биде објаснето. Мислам дека тета тете многу подобро да се објасни отколку вака на интервју. Многу прашања, нејасни работи, сите одговори ќе бидат објаснети на крајот на подкастов. Сакам да ти давам еден поклон од AutoWelt. Вау. Фала многу, ова е клуч за тебе повели. Дали е клуч за кола, не знам. Ќе ти се заблагодарам многу за... Фала много. Само да не биде по таа страна. Да не е. Ќе ти се заблагодарам многу што много. Беше мој гостин вечерва. Се надевам дека гледачите се инспирира позитивно. Јас сум многу задоволен како течеше разговорот и многу работи. Јас лично и научив и ќе пробам да применам во својот живот. И, сакам да кажам дека се потребни вакви подкасти. Не, знам дека трач, драма и такви некој тип на муабети секојаш повеќе палат. Меѓутоа, време е млади малку да сватат дека и ваков тип на разговори се корисни, а овие повозрастниве да ги натераме малку по младиве да слушаат и ваков тип на разговори. Да, на крајте е битно луѓето да учат од луѓе што се правиле, што се грешиле, што се пак правиле и сето тоа. Наравно дека има многу поуспешни бизнес луѓе од мене и сето тоа, значи не е тоа до кој, колку и сето тоа, туку тоа што треба да се извади од тој подкаст или се надевам, луѓето да не губат надеж во себе, да имат, да се храбри, да пробат, да се трудат, да не се откажат ако нешто не оди како што треба. Така. Значи сите имаме проблеми во живот, некои со проблеми јас што имам на примали, што сам имали еве со син што фактично цел живот ќе му треба поддршка од родителите. Yes. Некои се откажува и многу луѓе што имаат деца што се така се разведуваат тадори, така, затоа што притисок фамилиарни за жените, жално повеќе пати за жените остануваат со деца. Оти мајката, секако мајка, така? Да. Значи, проблем треба заеднички да се борите, заедничко да успеате, заедничко да се работи на не е битно што. Тоа така важи и за бизнес, и за во приватниот живот. За да се успее во животот, треба здравје, секако, здравјето исто зависи од вас. Ви треба успех во бизнесот, исто зависи од вас. Ви треба
успех во фамилијата исто зависи од вас. Значи сите работи што се потребни, вие веќе ги имате. Погледнете се во стакло, во огледало. И тој човек од другата страна ќе ви каже кој е одговорен за ситуацијата во која сте денеска во вашиот живот. Убаво, го срочи, фала ти уште еднаш што дојде на мојот подкаст. Верувам дека нема да биде последен пат. Ќе најдам следен пат некаков си конкурент или некој спротивставено мислење на кое што ќе може да се дебатира. Таков некој концепт го размислам за понатаму. Добро. Има генерално во бизнесот има и теми што може да се комуницира. Значи, јас кажав на мој 50 ќе почнам да давам семинари. Нели си имам план, така? Така де. Да почнам да давам семинари, дека секој може да биде успешен. Наравно со план. Без план, знаете како? Ако немате план, знаеш како ќе бидете? И да сте добар и сето тоа, ама ако немате план, тога сте како V12 мотор, така? Супер, пауер, полн со енергија, со се, ама ако немате волан, каде ќе одете? Така е. Така е. Значи, мора да имате план во животот, да си го спремате и да одете по тоа и нема да биде лесно. Тоа секако не е битно каков бизнес, не е битно како што ни седа тоа тука, нема си никаква врска. Бидете успешни во тоа што правате и тоа што го работите со љубов. И ако има периоди дека нешто мора да поминете без љубов да го работите, и тоа е дел од животот, ама работите со план, значи тоа да биде кратко време, например, го работам 2 години, плюс работам нешто, за после да може да направам тоа или тоа. Така е. Одличен подкаст, те поздравуваат сите. Фала много. Позитивни коментари. Поздрав до сите. Дечки, ќе ви се заблагодарам за вниманието вечерва. Направивме уште еден одличен подкаст, како што кажав на почетокот, кога променивме терминот поради трагедијата што се случи во Македонија, што значи дека утре, четврток, 22 часот продолжуваме, без лимит ќе си биде во истиот термин. Утре ни гостува Станислав Петковски, познат како Сашо, тој е клинички специјалист, психолог, малку поинаков гостин за без лимит. Знам дека помладите нема да го гледат подкастов утре од аспект што се навикнавте да гледате глупости на YouTube, меѓутоа јас ќе се трудам. Нели нормално е да пласираме шоу бизнис теми и шоу бизнис приказни на моменти да се зезаме, меѓутоа сметам дека е време јас да пробам малку да применам некоја друга содржина за да сватите дека постојат повредни работи од трачарање цело време, затоа и денешниот подкаст така го направивме, а утре како психолог ќе коментираме актуалната тема, но ќе вметнеме и некои теми кои што се надавам ќе бидат интересни за вас помладите. За крај сакам да се заблагодарам на поддршката на Крусел за целиот за сите производи и целиот ангажман за ова студио да изгледа вака. Ќе си ги поздравам од срце Сачка Фейс за целата поддршка и постојано што ни даваат прекрасен џус од портокал за да пиеме тука со гостите. Голем поздрав и до мојата пријателка, но и забарка и докторка, доктор Марија Одентисимо, што ми ја разубави на смевкава и ми направи Холивуд смајл. Аутовелт, секако ќе си ги поздравам и се гледаме со Доро Кавашон, ги поздравивме едно 200 пати вечерва. Се гледаме утре, драги мој, во 22 часот, а недела Маријан Георгиевски, 20 часот, уште еден подкаст за крај. Следете ме на Лазаров на Инстаграм, за да ги дознаете сите информации. Фала ви многу, добра ноќ. Македонио, каде и да си. Секако, се најдобро.